25. јуни 2023 година. Добро дојдевте во Контраргумент. Вечер имаме специјална емисија, малте не вонредна, затоа што ќе говориме за нешто што вчера ги возбуди страстите на целата планета. Наш вечерашен гостин е Мирка Велиновска. Мирке, добро дојде во нашето студио. Добро ви најдов, ја овдека кревет да ми спремите да си седам. Во недостаток на објективни анализи, на аналитичари кои што би ги објаснили на нашиот народ сите случувања, посебно случај како тој што беше вчера од планетарен интерес, мораме, Мирке, тебе да те викаме, затоа што ретки се веќе тие што остана. Да не должам, Мирке, многу, со нетрпение чекаат ведачите, од твој агол да ја дознаат суштината на тоа што вчера се случи. Значи, вчера имавме, јас ја нарекувам, операција Вагнер. И мислам дека оркестарот Вагнер вчера го одржа последниот концерт, неговиот диригент веќе заминува во пензија и од денеска ќе слушаме само, ќе го слушаме оркестарот на руската армија. Мирке, што се случи вчера? Сите бевме шокирани, со неверица гледавме како колоната на приватната армија Вагнер се движи од Ростов на Дон кон Москва. Воронеш, нели, све, така, они пројдаа. Да не должам повели. Види, вака, ова уопште не е неочекувано. Сите сигнали, објективен посматрач, наблюдувач и познавач на процесите историски, не можеше да не види дека се работеше за, така да речам, подготовка на за настап на пета колона. Водачната пета колона во овој случај, улогата на водач ја имаше Евгений Примаков. Кога правиш такви проекти во воено време, само само глупи или заглупени или со промиен мозок индивидуи можат да зажмурат или да не ги приметат деталите. Пошто на собственикот на Вагнер или на основачот или на спонзорот Пригожин за цело време на битката околу Бахмут, нели Красни Лиман и тие места, секојдневно имаше настапи пред камера на тип кој разоткрива психолог или психијатар или добар наблюдувач на карактерите на луѓето, за да можеш да процениш зашто действуваат, како што действуваат, или зашто зборуваат, како што зборуваат. Не можеш да не видиш дека се работи за човек со 1000 лица, како што викаат некои. Односно, најубава анализа му има направено. Он е пуковникот у пензија. Стрелков? Не. Даглас Мегрегор. Значи, посматрачи и воени стручњаци, експерти и војници кои воделе реални војни не можат да не видат што се заскрива зад ова. Дури, не знам, и неписмен човек од било кој дел на планетата на кој не му е промиен мозокот, не можел да не види или да не знае или да му влезе од едно уво, а да му излезе од друго, дека главната цел на Западот во овој проект воен, за да оспори или спречи
забрзано менување на светот и без овај уништување на англосаксонската империја и империјален модел, не можел да не види дека целта на тој комплот кој губи овај тло под нозе веќе и кубури со време, дека мора брзо да направи нешто што ќе го или успори, или уништи проектот за мултиполарен свет. Тоа не се криеше, затоа е една од стратешките цели во оваа војна и ангажман на Западот колективен во Украина, што беше? Да се предизвика внатрешна граѓанска револуција или контрареволуција, или како сакаш. Која многу пати во историјата се случило. Шарена револуција или... Русија тоа неколку пати так. У последните 100 години го има доживеано. Значи, Русија со Западот војува перманентно од време на Наполеон, нема престанато, до сега, до овој момент. Наполеон, цела Европа се дигна против Русија со него. Така? Значи, 2012 знаеме како излезло таму. Истите држави кои што сега исто. Војуваат против Прва Русија. Светска војна, так. Истото беше. За распад на Русија. Царска Русија, така. Да. Не е важно. Еден момент, така... Дури да. И војната, Прва светска војна, која требаше Русија да ја добие, од внатрешна пета колона... Во 1917. Е. Така. И затоа Путин во објавата и кон народот ја спомна. Точно тоа. Ова се деси и во Втора светска војна. Со сите држави од Европа, минус, како што реков, Југославија, односно дел од Југославија, нали, Хрватска имаше своји СС... единици, Босна имаше муслимански, да. Значи, освен Македонија и у Србија, Србија имаше исто фашистичка влада, Недичи Лјотич, да. Значи, и парцијално Грција, пошто имаше јака комунистичка партија, 22-26 година, со јак, значи, лидерски состав таму. Иначе, власта беше на Метаксас фашистичка, профашистичка. Значи, освен овие неколку земји, што мудрија контра на Хитлер со партизанскиот покрет, со е, овие антифашистички движења, со што на Русија и се овозможи да купи време, пошто задржа овие балкански антифашисти, задржа 7 до 9 дивизии кои мора да се германски, кои на Балкан. Иначе ќе тргнеа, Барбароса ќе беше многу порано. Купија време, тоа значи време да стигне есен, за да се доближи зима, за да им биде тешко да ја освојат Москва, фашистите. И сега ти видиш, ние знаевме тоа како зафрканција, дека историјата се повторува како фарса, ама уопште не е фарсично, само што е настан кој ти отвара очи и кој ти вика. Не било за џабе речено дека историјата е мајка на знаењето, кој не го знае минатото, не може да оствари реална и позитивна сегашност и не може да испланира иднина. И еве ти го фино уроков предаден од прва рака. Школски. Што е фикс у сите овие работи? Фикс е
Има една книга, се вика «Научна анализа на личността». Мене три пати ја купив од саринарници и три пати ми ја украдоа колеги, кои очигледно не знаат да простудираат што значи личност и што значи анализа на личността. Бидејќи, ако анализираш личността, ќе откриеш што се мотивите внатрешни. Каков менталитет се крие внатре. Ги откриваш најтајните места во душата на човекот и во подсвеста на човекот. Како се гледа себе. Речеме, еве сега да спомнеме случај. Наполеон за себе збореше во трето лице и во множина. Имаме ли ние такви и колеги, и политичари кои себе си се обраќаат у множина, у трето лице, и, да, знаеш, се гледаат во огледало, ама они не, она реално, да речеме, ако ти откријат голем нос, не знам како ова, она... Како на снежено огледалото. Е, ти таму прашуваш, себе се прашуваш преку огледалото, да ти каже огледалото, да ти потврди што ти мислиш за себе. Да, е сега. Од што се состои пета колона во секој народ? Нема, значи, народ без пета колона. Без диво месо. Така. Ја не за џабе стално сум го цитирала тоа дело на драмско дело на Горан Стефановски, бидејќи тоа говори дека еве во тоа едно македонско семејство во пресрет на Втора светска војна, усреде Софра, патриархот таткото разговара со трите сина, од кои најстариот син вика, ја верувам во нацизмот. Ова друго е све шикишана, нема сиромаштија, не може да се напредува. И човекот ја изговара, нели, преку писателот, историската реченица. Каму среќа да ве издркав, отколку што ве оставив да живеете. Од таму ја стално, која цитирам недопраени, викаш, ова се неуспешни абортуси. И останале со лик на човек, а одчовечени. Ова што се деси вчера и завчера у Русија, благодарение на Пригожин, е точно тоа. Проектот дефинитивно нема такви наивни, барем во Русија и барем овдека на Балканот, јас со многу луѓе контактирам, ама нема такви наивни кои веруваат дека ова било кавга измеѓу шефот на Вагнер и, не знам, генерал-штабот на Русија. И дека е тоа, демек, без малку као домашна расправија. Не, ова ги има сите елементи на зародиш на граѓанска војна во рамките на Руската Федерација, во време кога војува со цел Западен фронт, преку кога имаме најава да, за влегување на све. Ракети со поголем дострел? Не е важно дострел. Така. Важно е како да ја скинеш Русија, која зафаќа два континенти, човече. Со сите ресурси. Заради што Русија е во перманентна војна. Во твојата емисија кажувавме така, колку војни, 500 години, од 1000 години постојање на Русија, скоро 500 години ги поминува во војни и никогаш со една држава само. Тоа треба да... Тоа е фикс. Тоа е историја. Факти. И сега наеднаш на господинот Пригожин, од кога да речеме, заврши со операцијата во Бахмут, наместо да си седи мадро на задникот, наеднаш почна да штанца изјави, не знам, пред камери... Шо ти одма ти го открива огледалото, неговото супер-его, кое не е совест,
nego je želba za samoistaknuvanje, ambicija da bide nešto poveke i svega deneska, gledaš, počne prvi ti izvešta i deka za ova znajela CIA, za ova znajela normalno tak. M6, ne može u Englezi da nema... Bez mišest, nema... Site znajele što se podgotvila. Dojađa duri do 3 meseci prethodno. Ovo je podgotovka. Ušte pred operacijata na zemlje. A kako se zbližuval i kako mu privodjali ukrajinski službi i što? I svega nije, čeka me da otkrijeme. Rabotava na gasanje na požar, za koji svesen beše i Vladimir Putin i site službi tamo, oni ostavija da se slučuva, da krčka, za da možeš da ga fatiš so prsti u met. Tak. Rabotala što napravija vakov, tako da rečeme, dogovor so posrednikot Lukašenko, je točno da se udri kočnica na idnite dejstva što trebaše da gi promovirat, bilijeki, pazi, Hodorkovski odjednaš, jedan od tije što je pljačka Rusija u vreme na privatizacijata na Jelcin, odma mu čestitaše na Pregožin, podrška mu da, razbiraš, čovjek od 35 milijardi dolari ukrade od državata Rusija, od ruski od narod, u vreme na teški krizi, evo gi, počuva da se gi pokažuvat nođinjata. Isključitelno hrabri od Pregožin, koji na front sedeše so vojnicite, najednaš pregovara za da si go spasi zadnikot, bara da mu garantirat, kako se vika... Koridor. Не е коридор, него безбедност, пази уште и да го чува. Е, сега. Историјата вакви примери има бајаги. Ја многу го сакам овој пример со генерал майорот Андреј Власов. Човекот, роден 1901 година, значи, студирал богословски факултет у Санкт Петерсбург живел и човекот се спремал да биде поп, ама го фати Прва светска војна и у Прва светска војна, нели, и се измеша со граѓанска револуција. И човекот бил те малку со царската војска, те малку со комунистите. Овие што се појавуваат како комунисти. Заради таа поделеност внатрешна, фактички паралелна граѓанска војна, Русија наместо да ја добие војната, иако сите шанси беа дека онај ќе ја добие, беше на чекор до да, победување. Заради активирање на петата колона се уништи, значи падна царска Русија, али ова друго во беше... Задачите е битна, како и сега и тогаш, цела Европа со вагони ги вооружуваше... Па нормално, Ленин и Троцки. Ленин взимаше од Шведска, Финска, од тие... А предходно Троцки беше неколку години во Америка, во Нјујорк, на Припнем. Троцки си беше... Сите викаат Сталин го, не, не, не. Никој, и Троцки му го знаеме потеклото. Тоа е многу интересно, Мирка. Значи, пази, евреите стварно биле во целата нивна историја повеќе жртви него, него узурпатори. Да. Меѓутоа, меѓу нив имале многу јака, така да речам, гнасна квази елита. Квази елита која роварела каде ќе стигне, колку ќе стигне, што станува,
Ono što ja, kao mlad istoričar, ne možem da go poimam, deka postoji nešto što se vika kolektiven mentalitet. Ja stalno sam mislila deka... To zavisi od pojedinec. Od pojedinec, da, od uslovi. Ne, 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 ne. Kolektiven mentalitet definitivno postoji i ne slučajno. Во случајот со Европа, истите народи, во сите услови, променети, сосема различни, истиот колективен менталитет не може да го сокријат. Затоа Винстон Черчил, кој беше циник и расист, али и способен да посматра и да наблюдува и да дава прецизни оценки, да, ја нарече полската нација хиена на Европа. И кај нивниот менталитет е болен и чудовишен. Имаат за себе многу високо мислење, глумат стално во сите тешки ситуации дека се невина жртва на сите околу нив, заборавајки дека они уствари прават удари на еден на собственото население, население да речеме, никој не знае дека полската елита изнесувала во сите периоди од кога постои во разни нели форми. Полската елита изнесувала 600.000 властелини. Све друго биле робови. Полјаци, роми, украинци, све што живеле, балтички малцинства. Никогаш, значи буквално никогаш не биле самокритични или здрави. Секогаш гледале да се учипа таму кај што е победа. Му се пикале у задникот на Наполеон. Значи, како да ти кажам, све што правеле, за Пилсудски ви кажував, так, маршалот. Значи, човече, ти да, кога Западна Европа те шамара и те тргува, како, нели, Чехословачка тогаш, и ти идеш кај Геринг, маршалот Пилсудски, и му вика, ја сакам со вас 34-та година, ја сакам да направиме договор за соработка воена и за ненападјање. Европа веќе се спрема за Втора светска војна, овој со овие разговара. И ги повикува да му дојдат у Варшава да прослават, како го именува, площадот главен на Варшава во Адолф Хитлер. И после глума 39-та година кој ги убил, дали Сталин, не знам ги... Значи, и сега репарацију ще бараат од Русија. Така, така. Цела војска се распадна за помалку од 7 дена или 11 дена. Јуриша на... Избега... Тенкоите на Бундесверот со конјаници. Избега да прават влада во екзил и после Русија ја ослободува Европа, запалена Варшава не од бомбардери на Русија, од западната војска. Русија им ја обнови Варшава од камен до камен. Сите овие историчари, овие што работат на архиви. Не, на овие споменици на култура, так, на здания, на све, сите конзерватори таму беа. За да ја оправаат Полска. Не случајно у Полска сите нацистички логори беа. Така беше. Сите. И не случајно каповците, управувачите унутра во логорите, освен полјаци, беа евреи. Пази,
евреин да работи на уништување на европско население. Минатата година... И сега која слушаш дека Прегожин бил евреин... Е, тоа е многу битно за гледачите. И дека, као што и Ходорковски, и сите тие... Целата олигација, петеше такова. И као Зеленски, и као сите, и као Сорос, све се тоа... Па пази, заработувал пари од 15 години, шиткајки го... Како можеш тоа да го заборавиш и да мислиш дека, види, се наљутил малку. Малку, некој се бе Прегожин, не му платјале ова, да, нормално, затоа што тогаш ќе биде под команда, ќе има хиерархија у војна. Нема овој да се игра курташак со животи на луѓе и со позиции. Имаше сериозни инциденти со генералите на руската армија. Стварта е што кога се гледаш така и кога за себе размислуваш у трето лице множина, ти уопште не размишляш рационално. Него викаш ли ова ќе ми пройде, успут ќе ми се соберат народ со мене, јас ги не... Западнија медиуми веќе го прогласи како нов собственик на Кремљ. А, така. Е, сега, што е заебот, да ми простат гледачите. Кога имаш таков нарцис, или грандоман, или не знам што да речам, имајки го на ум неговото искривено огледало, он не може да види, да објективна проценка да направи. Него вика, ќе ми пройде ова, ќе ми се залепи народ. Затоа и пушти лажна наратива дека всушност иде во Кремљ да се бори против петата и шестата колона. А, така. А он првата колона на предавник ја одигра во време на војна. Ти да нарушиш хиерархија во време на војна со цел колективен запад, кој тебе ќе ти верува? Кој ќе тргне со тебе? Еве, денеска ги објавија податоците. Имаше и тепачки од војската, во да, што е Вагнер, 4 до 5 илјади максимум обични војници. Подршка му дали. Ниједен од командантите, од официрите, од ништо. Ниједен. Тие војници сега ни криви, ни должни, уште известно време, нели, пошто со него се дислоцирани сега у Белорусија. Меѓутоа, само кретени можат да мислат дека Лукашенко немал друго што да прави, малку му е Тихановска так, и други и друга да, пета колона таму. Он точно знае зашто е изнесен таму. Пригожи. Пригожин нема веќе да се врати во Русија, а колку ќе живее, тоа еден Господ знае. Последните информации денеска било дека последните 6 часа не се знае каде се. Па, види, така обично исчезнуваат луѓе, знаеш, стануваат невидливи. Тоа сакам да ти кажам за овој, да се вратам на овој генералов Андреј Власов, кој од поп неуспешен до агроном, па воена академија заврши, па напредуваше у тоа чиновите, стигна у Втора светска војна, ги преживеат така наречените чистки на Сталин, 1930 се зачленил у комунистичка партија, пред тоа шајшутка сегде, ваму, таму, значи карактер веќе е обликуван на петоколонаш. И човекот интелигентен, не, тоа не значи дека ако си петоколонаш не си глуп. Така е. Не, расипан, тоа како да кажем. Интелигентен како што бил, војувал, бил во првите редови на да се спречи успехот на планот Барбароса за освојувањето на Москва. Така. Он го водел.
Значи бил многу интелигентен и многу способен. Ти напомна дека бил дел од одбраната на Ленинград. После тоа пратен не одбраната за да се прекине обсадата на Ленинград. Значи учествувал буквално со најголемите снаги, значи генерал мајор бил. За две одликувања добил после и после Москва и после Ленинград човекот. Наеднаш проработува петоколонашката, она како се вика, потреба да бидеш нешто поише, нешто друго. Бидејќи не добил уште некое покачување, нели на не знам на чин, не станал на не знам, маршал. Нешто што му работело у подсвес, човекот почнува да се интересира среде руското население за потенцијални петоколонаши, за симпатизери на значи регрутирал нацизам. Исто мислените. И почнува да работи на терен и со тоа кога фаќаат неколку германски офицери, он преку нив, за да не ги убие, ги враќа на германска страна со понуда да догазните, сакам да соработувам со вас, ние направивме руска ослободителна армија контра црвената. И ова почнува Тркалово. Ето го истиот пример. Он пребегува у Германија со својата армија, има генерали, има војска, затоа што во Русија живее и германско население. Тој што не знае. Таму се 300 народи, не е еден. И со таа армија он станува сојузник на Хитлер и решава да формира влада во екзил. И све ова проаѓа и доаѓа 45-та година, кога рокнува, нели, и Хитлер, и сосед Хитлер, и цела Европа, Чоеков со 11 генерали од неговата ослободителна руска армија ги баталува нив, се крие секој као пацов на разни страни, овој у гепек на едно ауто, покриен со кебиња, да пребегат у Западна Европа, веќе го следи руската тајна служба, го фаќа таму, го затвараат и него и сите ги спофатиле 11 генерали. И после сослушувањата у затворскиот круг 46-та година, а он мислел да избега и да пребега на американска страна, значи у гепек се пикнал и од таму за Америка да иде. Е го фаќаат и него и неговите и казна бесење. Ама не е она елегантно, брзо да умреш, ритнеш 2-3 пати за и испружиш јазик. Бесење на рати. Со не знам какво тенко јаже, па полека, па се давиш, па губиш див, па не знам, па се рит. А на трупец ногите и тиска, петоколонашка, смрт. Или конечна дератизација. Е се вакви ве примери. О! Од што настануваат, значи вак петоколонашите. Основа за предаство е менталитетот и карактерот на човек. Или што би рекле овие од Еребино, што ни е правеа килибарна лисица, е ти утврдува точка на топење. Ако ти си
zaljuben u sebe, megaloman, egocentrik, ili si se zanesuješ deka si kral, ili volšebnik, ili nepobediv, ili ne znam što, ako gi imaš tije karakteristike, ti ne možeš da se sam spoznaješ u realna slika i stanuvaš, kako da rečam, egocentrik, okolo tebe se vrti svetot i paralelno, бидејќи ти осознаваш дека немаш таква моќ, као се ја прегожен, сега ќе видиш како ќе се тргаат од него. Се видел логистиката вчера, додека беше тоа фамозно нели движење од Ростов на кај Москва, како сите медиуми западни известуваат дека Малтене само што не влегол во Москва, а од друга страна, координирано, Ердоган, Мадуро, наследникот на Кастро, значи цел буквално свет му изрази подршка на Владимир Путин. Ба, види, Ердоган затоа што да не беше Путин да му јави дека му го спремаат пучот, сите забораваат дека таму исто имаше јака пета колона и не би го тепа амбасадорот руски. Така. Нели авион му собра. Е, Путин преку службите руски му јави на Ердоган, Ердоган беше у Мармаре, таму, како му се викаше тоа... Мармарис. Не, Мармарис. И му даде податоци што да прави. Сите знаеме дека и таму Пригожин не беше шајшутка, беше Фетулах Гулен, кој соработуваше со ЦИА, кој живе и ден денеска у Пенсилванија, кој има мрежа и војници, и офицери имаше, и новинари имаше, и глумци со него, све имаше од елитата истанбулска. Работава беше дека која и да е петата колона, ако јадрото или мнозинството не само од елита, него од народ е со тебе, не може да ти успее. Се виде, превратни... да. Веднаш се виде единството на рускиот народ. Излезе и рускиот патриарх се изјава. Излезе... А затоа Ердоган му се јави прв. Така. На. Затоа што човече, ова атла е. Дугин, кој што често ја критикува петата и шестата кома, прв му издаде поддршка. Не на... може да не видиш. Владимир Путин. И сега ќе видиш каква чистка ќе има. Унутра има доста во Русија и доста евреи, и доста олигарси, остатоци и такви. Кои најголем процент евреи? Сега ќе биде она генерално чистење, што го викаме. Без кое ни Македонија може да обстане, ни било која друга држава. Малте. Значи, мораш да се зафатиш со темелно одстранување на гадинки. Не можеш да ги опреш. Да постоеше институција која може да интервенира во нечија личност, можда може. Меѓутоа, не можеш. Ова е диво месо, ова е тумор кој се развива во организам кој е ослабнат. Колективен организам кој е ослабнат. Не можеш да си објасниш реално, да речеме, зошто во Македонија од моментот на независност до денеска само кретеноиди се дел од елита. Ниеден здравомислечки, ниеден саглам човек со карактер, ниеден со образование употребливо, ниеден со смисла за тоа што представува да имаш заеднички дом, односно држава, без чувство за самопочит и за почит на целата заедница која формира нација и која гради и изградува и надградува собствена држава. Значи, собствено постоење. Каде ќе најдеш таков пример? Кога, у време кога се распаѓаше Југославија,
У време која се организираше прв референдум за независност, бидејќи не сакавме да бидеме дел од остаток на држава што е рокната. И тоа со одлуки на политички врв, на партиски врвови, на народна желба и волја. Наеднаш нас што ни се дешава? Референдумот се обидува да го первертираат во неуспешен, со измислено двосмислено прашање. Дали сте за тоа да да бидеме независна држава со право так. Да се кој ти е бе тебе овој? Кој ти дал право такво двосмислено прашање кое ќе му го загрчи животот као нашо ни го загрчи на цела генерација? Ние изгубивме живот. Бидејќи некои шикишани недопраени, некое диво месо, некоја пета колона во зародиш, си решила да се игра по нотите што им ги задаваат, еве ги, како се вика, кукло мајсторите на Кале. На Кале. Тоа се случи во Македонија и затоа Македонија не пркна. Затоа 10 пати ни менјаат устав, затоа злостори против човештво, направени од вежбана и платена од ЦИА, балистичка војска наречена УЧК, значи знаеме со податоци, сум ги пишувала тие цифри, над милиарда долари дадени. Ништо што е Украина не е ексклузивно, а не сме го виделе ние пред тоа. И они резбареа на очи на цела светска јавност. Резбареа кожа на мавровски работници. Тоа ти е аналогно на гасните комори. Со динамит кренаа у воздух луѓе на Бриони. Ниједен не одговараше во Хаг за злостори. А Македонија, пази, Македонија прими во еден ден 17% од косовско население во војната што се водеше во Србија. Во еден ден 17% во двомилијанска Македонија населението се зголеми. Ниеден не отиде у затвор, а им ги отворија тие исти нацифашисти европски, им ги отворија вратите да влезат во парламент. Го натера Бадентер да пишува правила на игра за кој викаше немојте да прифатите, ова е глупост. Македонија и Словенија само ги исполнуваа условите да бидат меѓународно признати држави. Кој го направи тоа? Да, од надвор спонзорите, а од внатре петата колона. Која и ден денеска действува. И истата е. Дали се вика тоа СДСМ или ВМРО ДПМН или не знам како им се вика тие гранапчиња што ги отвориле диви. Тоа се све гангстерај. Ние Македонија на наши очи хохштаплери, нездрави, умоболни типови, као Црпко, као Црпка Радмила, као Бранко Црвенковски, кој сакаш да ти ги именувам? Сите одред. Наместо народот да им пресуди, они му пресудија на народот. Му го сменија името, тоа, пази, у неуспешен референдум, уште го шуткаат од Брисел до Брисел, една е опцијата, еден во јато, у НАТО, сите овие криминалци,
сите овие петоколонаши. И од позиција и опозиција, мислам. Сите. Така. И од интелектуала не мора да е позиција и опозиција. Апсолутно. И ти им дозволи како, ете, елита, да ти организираат куртон револуција овде, која ја координираше амбасадата Америчка од Кале, од Бонд Стил, преку НАТО, и од Елена, ова, Елеонора Карамфиловска, која мажоти беше гласноговорник на НАТО во Еребино, за време на конфликтот 2001, и она се промужи со него, бидејќи имаше со грк дете, па немаше тука кој да ја земе, иако се нудеше, и со Крег Редклиф се омужи, се запосли у НАТО и се врати кога почна куртон револуцијата на Шекеринска и на Заев. У Кала дојде, ја и Меленко седевме, она со оној еден новинер, Кабрамо, дојде да ни каже дека мора да падне оваа влада до 16-ти, мислам дека беше, или 26-ти јули. Од кај знаеш, таква е наредбата и така ќе биде, јас сум тука за тоа дојден. Били е и за наредбата, и он ја знае. Е. И она, тоа, само задоволство, ти кажува дека прво не се работи за човек, него се работи за диво месо или за бројлер. Недопрен човек. И сите околу неа учесници беа. Пркна некој, прозборе некој, освен Јашо Лајам. Нема. Види ги, сите, целиот новинарски кор го нема. Мануја нема. Образовниот кадар по факултети ги нема. Научници ги нема. Што ти говори тоа? Ние сме пуни со диво месо, а домакини неаме за да зачистат дубински. Генерално чистење, не за джабе ја се утепав во зборење за Асном. Мора да се врати све ова, треба да се забрани, све треба тешко да се исчисти. Поучно, за да не ти се повтори за следната генерација пак. Барам за наредните 50 години. Не може вака. Така. Додека ние се расправаме со светот, на петоколо наши, со диво месо, со дегенерација тешка, со гангрени тешки, дегенерици, не можеш да ги опреш, не можеш да ги претвориш у здрави луѓе. Тоа се лудаци. Не ставија за прв пат во историјата на столбот на срамот да бидеме дел од нацистичка коалиција. Од фашистичка, јас сум сега дел од фашистичка групировка, против која се бореле моите родители, кои уште не го признават, толкави расисти се, не го признават постоењето на жив македонски народ, кој има подлабока историја од цела Европа, бидејќи таму вандалски племиња живееле, не биле ни цивилизација, ни ништо. Овде, кај се создавале и империи, и филозофии, и градители, две азбуки, бе човече, македонски народ на Европа и подарил. Нема уште еден народ у светот. По една има. Имат комплекс, дефинитивно, на планинска предност. Па зашто ја делеле? Абсолютно. Од Цезар им почна тоа. Любоборат, ако Александар Македонски, прво што направи да ја подели Македонија. Гледај се еден факт, Мирка. Три дела. Пред еден месец во Египет, Американски институт археолошки открива статуетка на Буда. Која што знам, во Ореот има 16 краков сонце. Е, о. Види, сите ние напишено знаеме. Напишено на санскрит и на македонски. Зашто НАТО так во Афганистан и во Ирак, звездата на Вергина
ја носеше македонска логистика. Зошто на грците кои учествува исто така во таа коалиција во војна против Ирак и Афганистан, не им рекоа земете го знамето на Вергина да го шетате. Не, него на главниот штаб на војската на НАТО, таму, као чувари, македонските војници, за жал, си напиша, мислам, по наредба на политичко раководство наше, македонските војници си напиша срамен дел од историјата, каде што македонци, кој промовираа преку Александар, као завојувач, мултикултура и соработка, што е основа сега, нели, на БРИКС, на мултипоралнија свет. Така, каде што сите се еднакви, нели, промовираше женење, мажење меѓу македонци, персијанци, све што беше, по, кога, зашто им го даде знамето, тоа ми го кажа војници, што се вратија у Охрид, се упознав со нив. Вика затоа што тоа им беше гаранција на американците дека нема да пукаат ни ирачани, ни сите што и Афганистан, и во Афганистан. Затоа што вика, само ќе чуе, а Искандер, нели Александар, на арапски Искандер. Искандер, и вика, никој, ниједен стварно македонец у ковчег не се врати. И сите, заштита на главниот влез на штабот на НАТО беа со ова знаме. Со на реверите на рамот. Така. И сега што пак да се вратиме. Цел, тоа е таква една флека на македонскиот народ. Да му ја напростиш, да му ја посереш историјата. Затоа што дал две азбуки, затоа што го имал ова, што дал оваа идеја, да, оваа идеја да. За мултикултура. Со тоа што имал универзитет 200 години пред Болонја. Со тоа што две азбуки направиле, со тоа што христијанството си го донел на европски континент. Со тоа што си се запишал во 26-те народи на светот со право да имаат своја енциклопедија, која ја попљука еден фрфљо Бранко Геровски и Владе Милчин, а политичарите или елитата, а уствари петата колона во политиката и науката, се откажа од правото и од честа, од, да не речам, 2000-3000 народи у светот, само 26 народи имаат право, имаат енциклопедија, затоа што имаат таква богата историја. Денеска, денојве се испостра, ти, зашто Бундестагот нас не признал како македонскиот јазик, како јазик. Па зар треба мене германецот од 21 век да ми кажува... Историја немам, срамота. Легитимитет немам, идентитет немам, историја ми крадат, ми прецртуваат кој стигне. Па чекај ве, што си ако не си пета колона таму? Кој ти дал ве право и на тебе, и на тебе, или на тебе да ми глумите дека вие у ствари сте одговорни за држава? Не ве, ни за контейнер не може да бидат задоволни. Све тоа треба да се очисти. Жал ми е што морам да зборам вака, агресивно. Не смее да се остави жив. Прашај дома, мајка, татко, нека ти каже. Не удриш ли генерално чистење у секое ќоше, у секое дупче, со радикални средства, ефикасни радикални средства, да уништиш све што е тафтабида, што е, Бог да чува, зараза. Не можеш да направиш ништо, додека не ги извадиш килимите надвор со тоа трецалката, да маш додека не се и задња прашинка не пропадне, нема. Пак ќе ти се загади.
Тоа е она што вчера, завчера, последните 15 дена, слушајки го секој ден Прагожин, како се заканува и што фрфља и тртља, се дешаваш. За среќа, рускиот народ има богато искуство, али ако потраеш уше малку ова, можеше да почне и граѓанска војна. А тоа го чека Западот. Ти почнуваш после NGO-ата, бројлерите, ги пушташ од сите страни. За среќа, ова, барем у оваа фаза заврши, али не може да остане, глупост е да се верува дека Пригожин ќе доживе фина старост. Имаме ли он ќе избега, да, или ќе го пуштат, ама кај ќе заврши, тоа биди сигурен после овие... Ке имаме ли генерално чистање тоа, како што ти го рече сега во Руската Федерација? Да, ама види, во Руската Федерација имаат среќа, они направија едно генерално чистење пред мобилизацијата. Све што беше валкано, а пуно со пари од естради до таму некај глумци... Имаше певица една, знам. Алла, да. Пугачова, не знам кој таму е. Не, тоа све... Све што беше апаш од овие подопашници на богаташите од првата генерација, све беа тргнати, работава е со последната влада на Путин. Они затоа не ќе ја трет мандат. Он тука реши приватизација, све што украдоа се национализира, како што правеше Венецуела. Така е. Све, дел од парите им се собра назад, делот идоа у затвор од тие луѓе, сега им ги киднапира истите тие пари, нивните пријатели што ги хранеа да бидат елита руска, наместо русите. Недостатокот од тоа генерално чистење се види дека е погубно токму во Украина, Мирка, каде што... 90% од олигарсите и од оние фактички кои што диктираат политичката слика во Украина се евреи. Не така да звучам сега расистички. Не си, види, во секој народ има зеленски, пета колона. Така. Од колона работа зеленски, е дека сите така. Тие екземплари се, како да ги наречам, не се од обичниот еврејски народ. Токму така. Него аристократија така, популарно наречени хазари. Е, така. Така. Значи, тука има и ционисти, и ова, и она, но работава е што ги гледаш. Значи, пак ќе речам, колективниот менталитет и личниот статус, ментален, подсвесниот, она, вистинската суштина на битието во одреден момент излегува на површина со шо. Како сакаш мачка ја, со кој сакаш средства покрива ја, не можеш да сокриеш твојата права натура, природа. Ке ти се открие, ако не се согледаш себе, ја ова сум го кажувала кога паднав во криза, значи после тешки операции, само што завршив гимназија. А излагаш од пубертет, во таа криза, кога шанси да преживеам имав 50%, ја фактички си го согледав собственото битие. Отидов на преглед во воена болница, без да знае и мајка ми и татко ми, избегав од државна болница, бидејќи ме дрндаа со денови, без да ми дадат диагноза, а на татко ми му рекле дека имам рак на плуќа, човекот од самоубиство го спасија у задни момент, сакал да си пуц. Стажант у државна болница, после посетата на ове, како се вика, докторите, ми вика, слушај, ако сакаш да преживеш одеде,
спакувај се, ја ќе ти изведам надвор, иди право у војна болница, побарај го пуковник Младич. Младенич. Хирург од Сплит, лекар на Тито, работеше као директор во воена болница на Сајмиште, таму беше. Да, тоа беше. Е. Там. И ја, како што ми рече стажантов, иначе тој стажант работи во Систина, се видов после толку години. Значи, да не беше он, може немаше да бидам жива. Отидов таму, седнав со лекарот, викам, ми кажа диагноза, ехинокок, ама вика, женски, а тој се размножува, ако пукне, ќе ти го загади цел организам и шансите за преживување. Вака, као војник разговараше со мене, бидејќи му реков, не ќам да ме лажеш, шансите какви ми се. И он вика, 50%. Ама ако одма идеш под нож. За 15 дена, две операции. Едниот ехинокок под срцето ми беше, едниот од десната страна. За 15 дена, без да знаат моите, без да ми дозволат, ја отидов, донесов одлуки. Разбираш? Тука се гради карактерот. Значи, не бев свесна колку значело, во кој критични моменти, како излегува на површина вистинското битие. Како ќе размислуваш, како ќе се однесуваш, како ќе донесуваш одлуки. Значи, буквално, тоа се вика, од фаза на детство, прејдов во зрелост. Колку на цел период? Никој друг не можеше да ми донесе одлуки. Сама ги донесов, никој не прашав. Одлучив, карши мене човек солиден, кој баш онака војнички разговараше. Доверба ке тебе. А ти кажу, значи не кеш да те лажам, ке ти кажам ова, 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 ќе го направиме и готово. Тоа е разликата измеѓу полнокрвен човек, самосвесен човек, кој нема лигушки карактер или, како да кажам, паразитски однос кон стварноста, него донесува одлуки за себе со целосна одговорност. Значи, самосвес, самопочит, спознаја на тродимензионална стварност. За разлика од овие кои што Мирке, и тоа да е... за мочење се уват на калето дали има дозвола. Па тоа е, човече, кога му идеш на некој што произведува кукли за да ги манипулира и уште со симнати гаќи влагаш искршен рбет, да не случајно прострчиш дека си еднаков на него и му трепкаш со очи додека те вреѓа у твоја собствена куќа, ти си само материјал за пета колона, ништо друго. Или ќе чистиш клозети, или ќе собираш таму на ќоше, ќе те хранат со помија, и ти ќе мислиш дека си елита. А подолни се од евно си, оствари. Евно си, се друга категорија на луѓе. Без патлак шетаат. И од тоа прават кариера. Овие глумат дека имаат и патлаци. Шо сакам да разговарам? И сега Прегожин, види, он се карал со Шојгу, па тој Шојгу, бе, заедно со Путин у Сибир спремија цела плејада од оружја за оваа ситуација која ќе дојде. Кој што ми е дата, и прво, да, прво на компјутери ги гледат, не, е, види шо прат, ова, додека го напрат, не знам што, они излегува со... Сега, со уште понови. Не, тоа е веќе застарено, ни сега ново. Нема пета колона да им каже кои се тие оружја, еве, знам само дека најава има се со тие подморници нови, со боеви глави и атомски, со не знам што. Викам сега овие кои знае, усрани со ова им се задните
Трзе. Чекори. Така. Нов прегожинце ја треба да најдат. Ово е веќе спакуван. Ни еден генерал или ни еден командант не му се придружи. 4 до 5 илјади ете така. Дури овде... трупиве на Ахметов. Првите на кај Росов. Види, нема тоа, ама затоа што чечените го папа у две војни. Така е. Ке расчистиш со себе и ако си нормален човек, ќе сватиш дека има нешто што се вика. Абе, застани, не, или иди кради коњи таму, прај што сакаш да праиш, глупирај се, нема да се занесуеш у време на војна, ти сега ќе се... Он ке го менял Шојгу и Герасимов. Па тоа бе, партизаниве у најгадните услови не можеа да го направат. Кога само на магариња јава у Романија, на Козара. Кај можеш ти тоа кога држава и народ ти е нападнат од цел Запад комплетен? И плюс пета колона унутра, која се подкривала. И тоа моменти кога имаме најави дека можните вежби, така наречени сега во јули на НАТО, може да прераснат во судир на руска територија. Сега, знаеш како да ти речам, онако ќе се преиграш. Сега прво, моја проценка е, баш ќе се прашаме следниот пат, кога ќе го папаат прво полјаците? Гледам више им се тресат столчињата. Мирка, месеци се упрашиња, мислам. О, они мислеа уште еден пучке направат у Белорусија. Сега, ја не би сакала да сум поляк. Сега. Цела Полска е загадена, контаминирана од радиоактивниот облак што се случи, знаеш. Не, уште не е почнато тоа, так. Осета. Сега, штом сакаат да си играат вакви... Империја. Дрндупки, па не може, они мора да слугуваат. Они у шупак на Наполеон беа, они се сегде. Тоа, ете ти реков, затоа е хиена. Стрвинар, шо може да биде друго? Хиената е типичен стрвинар. Ама која нападја само оние што се пониско од неа. Пошто хиената е вулканска, малку поголема мачка. Она не може да се справи со поголема животиња од себе и да ја јаде. Мора да е некое бепче или некое кученце мало, што е пониско од неа, за да го зобне, да го расчеречи. Е тоа се полјаците. Они мора да му се учи па ту задникот на Наполеон. И да му дадат роспија за да од елегантната аристократија полска Марија веќе да му ја потура за швалерка. Они имаат комплексна нижа вредност, а сакаат да бидат французи, да зборуваат француска кујна, француска етикета. Они се тоа. Немаат само спознаја они. Они не сакаат да се словени. Тоа е нижа раса за нив. Не гледаш какви дегенереци имат извадено. Збигњег Бжежински ти е типичен дегенерик. Типичен. Психопат и социопат. Керка му е кретен. Да, русофоб парекселанс. Мика Бжежинска е кретеноид. Не знам кој... да го споредам како глуп политичар. Со црпко. Тука е. Со црпко. Толку и е речникот, толку и е знаењето. И она едино како се распознава себе, кога се гледа во огледало, јас сум Бжежинска. Јас сум керка на овој. Она со тоа се фали? Да, али Господ над оној му дал болен ум, али барем бил со ум. Оваа керка му е кретеноид. Она поише од 60, како се вика, коефициент 60 на интелигенција, не. Она е на работ на кретен. Тоа е стварно фасцинатен подалок дека полјаците имат таков синдром
на русофобија, што и преку папата Иван Павле II се покажа, митки. Работеше на уништување на Советскиот Сојуз, затоа попри обид за атентат, не знаеш? Може. Так. Не може, тоа е, значи, пак, Черчил, ја никогаш не сум го сакала, меѓутоа за рационалната оценка, тоа само психијатар, психолог, некој што познава, да, добро запознал типови на луѓе, можел да даде таа оценка, дека се работи и гледаш дека е тоа стварно дел од менталитет. Се секјаме на изјавата на Војчак Јерузелски на времето, пред неговиот крај, кога рече, да. Чекайте, бе, ало, мислам... Да, ама и таму имаше, па вас, види, таму имаше во Втора светска војна еден од најпочитуваните генерали на Црвената армија беше Сирски од Полска. Така, така. На кој најтешките задачи Сталин му ги задаваш. Значи, не зборуваме ние за индивидуи, што се во малцинство и здрави. Зборуваме за колективен менталитет кој изродува масовна пета колона или еве дегенерици или како да ги речам недопраени суштества или со големи тешки оштетувања за кои нема лек. Затоа има болни нации. Погледни ја Литванија, Летонија и Естонија, ќе ти биде јасно што е. Погледни ја Бугарија. Погледни ја Молдова со политичката елита, народот не. Тоа го докажи и опозицијска партија Шорт. Погледнија Албанија и Косово. Еден нормален интелектуалец нема. Не 5 и 10. Еден кој може да се спротистави на мафија и на гангстерај, на умоболни криминалци, нема. Не може да се осмели да прозбори. Ево, тој контекст, Мирка, на Косово... Во Македонија, да. Кажи ми, наброј ми 10 луѓе кои со... Не е само во политичарите, од естаблишментот, така нарече. Еве, во образованата елита. Ја, освен професоров... Не, бе... Овој на Манашо е? Не, бе. А Цуцуловски? Освен Цуцуловски, професор Цуцуловски, кој... Мирка, дефинитивно ќе те прашам чрта. Директно. Прв пат пред јавност. Дали го гледаш професорот Цуцуловски како иден кандидат за председател на Република? Ја би сакала да го видам прво Аснов, да ми го одржи, да го организира, бидејќи човекот е со знаење, прво со карактер. Точно. Со интегритет 100%. Значи, вистински мислам. Цело време. Да. Од кога го познавам, како студент кога идев кај на оваа филозофска лабораторија постоеше, не студирав ја... Одеш онака, од почитување да сите, не, идевме, так. Бевме заинтересирани. Македонија имаше многу фина, имаше јака катедра за филозофија од која Ферид Мухич ја распар... Од која забега комплетно, Ферид Мухич. Имаше јака група која студираше. Сите се разбега, а филозофија студира од... Добри професори се разбегаа по Европа. Никој не стана филозоф, си ја продадува професијата по нивни избор. Али Цуцуловски остана до ден денеска. Ја не можам да не го поштувам. Кога не мрдна од карактер, кога не дозволи некој да го подкупи или да го компрометира, или да... Човек со таква... Со интегритет, стамен, па тоа ти викам. Така. Тој може да ми организира на чисто да застане и да се обрати пред делегати избрани од собствениот народ, за да си ги заштитиме темелите што ни ги подкопаа. Освен Цуцуловски, тебе, абе, остајме Мицов... Не, зборувам за мислители, за луѓе со интегритет. Ја не гледам многу. Секој има своја улога. Така. Ја, мојот карактер, као што гледаш, е експлозивен. Ја не сум за да бидам политичар, бидејќи ке ги маам тие што ке ме... ќе ми влезат у канцеларија и ќе ми тртљаат. Тоа значи да ја утера Македонија у војна. Стопати сум рекла, секој човек треба да има самосвест за што го бива и до кај може да иде. Можеш да сите се замислуваат, кралица ли да се прогласам? Не бе, пријател. Секој треба да знае каде му е местото. Да биде свесен кој му се дострелите. У животот. Дострелите. Така.
Не може, како тоа? Значи, ако не сакаш да се расипаш, ако не почнеш да се збориш у трето лице и да почнеш да си примаш рушвет и да суетата да ти работи, да мислиш дека си попаметна од не знам кој, тоа значи дека си нецелосна и не, како да речеме, не си ја осознала својата суштина. Не можеш себе да се гледаш низ розови наочари. Ке се видиш објективно, ке се соочиш со своите слабости, со вистинското. Знаеш колку сум се мразала ја, која почнав со собствена психоанализа, ги мразев сите мои недостатоци, бидејќи се расчленив до задње делче без лага да се видам каква сум. Да, по самоспознание. Човече, да си го разделиш на основни дел, ти знаеш што значи тоа? И тоа у фаза кога со една нога веќе влагаш у зрело доба, значи 18 години, се соочив со животна криза и преку ноќ созреав. Кога викаш, имам 50% шанси да преживеам, у 15 дена две операции по живот опасни, донесуваш одлука и шо преш која лежеш у кревет, кога се припремаш за операција, се анализираш себе. Знаеш дека може да не излезеш жив од овде. До секое атомче, најболниот дел од мојот живот, така ме освести или ме отфрли од самозалажување или барање олешнителни околности, зашто си таков или каков си, зашто вака реагираш на одвор, да влезеш со отворени очи и да се согледаш. Буквално те избрзи. И да знаеш да дигаш ручна, да се себе, она мајка ми, егиците така вика, да се скурдепсаш. Да знаеш која си, да се поштуваш таква каква што си, и да ја држиш ручната свесна дека некоја од тие слабости може да ти избегат од контрола, да не се зацкриваш за тоа, него ручна себе да се имаш под контрола. Заврши. Тоа се работите кои човек сам може. Затоа Тони за психологија, за карактери, за све, све прочитав, за све да знам, за да можам да се управувам себе. Инаку нема тоа. Типови како Прегожин, како разни други шајшутки, како кај нас, Србки, никогаш нема да се соочат со ништо. Него ќе иде, ќе му седне у скутот на некој од амбасадорите, ќе му се лигави, ќе му вика... како беше овој министерот на почнав да ги заборам, на Груевски за надворешни работи, Никола Поповски. У студио кога ни рече, како бе ви у Обединети нации дигате два прста, човече, за против Русија која бараше јасно да се донесе одлука против за забрана на нацизмот, на фашизмот и такви. Против што гласа само Канада и Америка? Само Америка и Украина гласа против. И нормално европските земји, меѓу кои и нашата антифашистичка Македонија, бидејќи владата на чело со Груевски и министерот за надворешни работи, тоа дете некое, не знам од кај го нашле. Мистер Бин го вика. Не знам што го викаат. У студија, у Томатов, снимавме емисија со Миленко. Викам, како бе, викам, донесувате вие одлуки против Палестина, во заштита на Израел, за војни ваму таму.
On vika, nije, sledi me politika na seriozni zemlji. Vidi, e, toa sam ja, zato ne možemo politika. U isti od moment, sreća što imam do toliko kontrola, таков нагон имав да му опнам левица у муцка, да го раскрварам и да му речам, ајван бе, обединети нацији се состоје од 200 држави кои се по статут рамноправни. Кои се сериозни тебе твои држави да ти? Он министер, пауза направив ми излезе со тоа советникот, што му се тие прислуга, надвор да се смирува. Тоа некој ќе рече шајшутка. Ја викам пета колона. Човеч, против интересите на македонски народ, кој не е признат од таа... Сериозна? Е, трна. Така, половина, не, Европска унија. Тој тип министр. Дипломатија тера. Од такви црпки, колку пати истаивме на Русија? Вето? Од распадот на Југославија, молим те. Да, Највише се истакни оној од Охтар, Александар Николовски, од ВМРО да помогне. Не, само тоа, не. Денко Малевски беше така, првиот. Така. Ајде, молим ти се. Фрчко, тие, како да ти кажам, сите, тие се... Диагноза. Мислите, го видели претседна недела Владко Ѓорчев? Селикан у Киев. Е, ти смогляш. Вика, јас сум доле во подземно склониште, вика, ноќи издржиме. Дали е нормален? Па не е нормален, он не беше нормален ни порано. Него работаве, дали беше со него овој, како се вика, Бранко Геро, тој... Не, него играце. Се има други... Него играат. Се играат други играат. Леле, тој мора да е многу несреќен. Несреќен е. Не имам прочитано дека отишол на доручек со некој амбасадор. Не знам што, него играат изгледа. Стари е дека. Не, многу има конкуренција за накане. Абе, види. Ова е сега веќе, нели, демоде. Пак ќе речам, ја морам да го цитирам. Хелмут Кол, пошто друг... Задњи нормален. Друг, не, нема што... Шо ми кажа она што е суштина. Соединетите американски држави се джин со мозок на бебе. Ретардирано бебе. Та не е империја, не е ни држава. Тоа е збир од дојденци, од будали, од криминалци, од убици, од Европа и околи на Тоцвера. Кога ја поздравуваше кралицата, God save the Queen, кој ми кажа Енглеска. Тоа, а шо направи со Моди, на химната на Индија, он мисли дека е тоа Америка и со раката. Слушај, види. Господ дава, господ изима. Не знам што да речам. Гад си да квинчиш. Не. Више не си изладил ова. Па види, јас извинам, ти кажам, ама ти кажам како ги анкетира од Принстон, од ова. И кој е најголем град у светот? Азија. Од каде е кралицата Елизабета? Едни ти вика од Египет. Женската негова вика од Бразил. Знаеш дека во анкета кога ги прашале кај се наоѓа Готам Сити, овој не реши од Сити. Кој мисла дека стварно Готам Сити постои? Види. Па не е чудо бе 34-та, 35-та година што им го направи ова Орвел. Не бе. Орсон Велс. Орсон Велс, да. Радио емисија водеше гениј човекот инако. И вика и директен пренос. Накретено иди во Америка, им врши, вика, напад од Марс имаме, емисија трае, паника ги фаќа, кој се крие, бегаат. Еди,
Мислиш, сменето е нешто во не. Америка. Уволиве ще бурда кројка уште од 58 има. Ја 17 пати имам одено заради Обединети нации. И такви тури, нели, кешон, не шета, дали сакаш Атланта, Джорджија, ваму, таму. Човече, поглуп свет. Еве, гледав тоа, не знам, некојаш ми доаѓа да рикам од смење и прашуват како се означува времето со саатото, добије. Шо ги прашуват студентиве, вика, шо означува са, големата сказалка? Вика, големата саати, еве, а малата минути. И сега гледаш, колку годишни времења има? Две, едно, не знам. Вака, и гледаш си, викаш, види бе. Најголемиот глупак у Македонија да го најдеш. За не, бе, шо ти кажеш? Интелектуал. Гени сме ние, бе. Не ми треба школа за ова, човече. Ова, збориме за приватни коледжи за Харвард. Да, фрлаат пари тешки и он ти вика Азија е најголем град. Клеопатра, така рече, нека била. Главен град на Франција бил Венеција. Голема сказалка ти покажува сад. Годишно време, да е господ да и тие хирурген, хирурген на Москва, Мирке. И затоа на секој 5 минути слушаш, аха, уфо има горе. Балонгори, за нова година што. Абе, нема, нема да нема. Нема што нема. Иста е и Европа. Немој да се залажувате дека така, така, така. И Европа ми е... Све су ми шетала. Тешко ќе најдеш интелигент. Све се дегенерици, поготово во Велика Британија. Па е, видим ги политички елите, мислам, ако е Борис Джонсон показател. Е, па он е, он е дегенерик. Фондер класика. Она е фашистка. Стеркана за, за надворешни на британци, на ретардата, како ви кажа. Така, тоа е страшно. Сите тие имаат нацистичко потекло. Нивните предци абсолютно. Се тоа. И то поврзано, буквално, во, во Руската федерација. Герт Аренс, попрашува, он беше... едно време представник на ОПСЕ, задолжен за Македонија. Иако бев у Бон, уште не беше преселено во Берлин, во, Берлин, во Министерството за надворешни работи. И он ме шеташе низ Министерството и ја го прашував, колку имате вие останато во ова, во ова Министерство? Пошто знам, читав, имав податоци, дека доста членови од СС службите, членови од семејства, се запослени у Министерството за надворешни работи. Завршили работа. Имав ја интервју со него, Пулс ми беше објавено. Вика, морав ме ние, бидејќи Нирнберг не заврши работа, не можевме да им даваме пензии, ги вработивме у Министерство. Па како ќе водите, викам ја, политика, кога се тие потомци на овие кои ја масакрираа Европа и го носат тој товар. Нике шо очекаш кој Конрад Аденауер, кој што беше најголем гласноговорник, дека Хитлер е спасител на германската нација, ден денеска ни го слават овдека и секаде го глорифицираат. Па види, ние сме од тие говеда, односно не ние као македонци, него јас сум против на оние што ги менја и мињата на улици. Ова, за да го имам Рузвелт на да, Рузвелтова. Место Салвадор Агенде. Метју Нимиц да има школо, хокштаплери, бараби, убици у светот. Тоа е стокона Гебов за му посвети училиште. Ама нема, па ти реков. Не си ја познаваш собствената историја. Она мивка, кој немаше прочитано ништо у живота, стана премиер на Македонија. На кого пред носот служби од Велика Британија му подготвија атентат на Киро Глигоров.
и цела влада, и сите служби на државата не превзема ни јота да најдат. Планерот. И јас, бидејќи во Лондон бев, и најдов книга, мислам пред да заминам за Лондон, отидовме со Панде Колемишевски во Охрид, кај Киро Глигоров да се збогувам во август. И он ни објаснуваше, тоа, како се вика, вилата. Седиме, стоиме покрај езерото и он вика, значи, имам сведок за тоа, Панде Колемишевски беше со мене. И вика, ми спремаат нешто, од април месец немаме никаква информација, прекината е комуникација на службите сигурносни, нели, во Европа, на Балканот, со нашата. Вика, никакви информации, ми спремаат нешто. Зборам, 27 август. На 2 месеца, 3 пред фантаст. И се дешава ова што се дешава. Излага книга во хит во Лондон, се вика Балкански нож. Идам ја купувам. Што ќе видам? Напишан од британски агент, задолжен во Босна и Херцеговина, го опишува атентатот на Киро Глигоров од А до Ш. Едино што е изменето, атентатот не се случува додека он се вози, него на роденденска, на прославата на роденденот на Киро, на Киро роденденот не е. Кога е атентатот изведен, Киро е на 3 мај роден. Значи, на излез од забавата роденденска, пред Гранд Хотел, му се дешава атентат, во кој деме Киро умира. Тоа е само разликата. И ја потрага, која тргнав по сите издавателства, оние, знаеш, оние компанији што штампаат книги, ова го барам авторот. Наеднаш, значи, пројдоа неколку недели, ја испратив извадоци, затоа што книгата се објави и беше одеднаш тргнато од продажба, да. Ја за среќа купив 5 примероци за да им поделам кога ќе дојдам у Македонија на овие шајшуткиве, меѓу кои стоја надов што не можам да прежалам. И го барам сегде и нигде му се губи трага. Море ова Скотланд Јард, кај све не фаќа врски. Наеднаш една од службеничките од тие компанија, секој ден идам да видам кој е авторот. Авторот уопште не е писател, него агент на MI6. После оваа книга и после повлекувањето на книгата, особено за тоа што преживеа Киро атентат, човекот на мисија правец у Камбоджа. И више не го видовме, ни книгата се појави, еа објавив неколку делови парчиња у сите изданија на Нова Македонија. Среќа Киро преживеа, меѓутоа никој не се осмели. Ни од партијата СДСМ, ни од ВМРО-ДПН, ни никој од постојната елита да земе и да истражи и да побара одговорност. Што и должност. Фрчковски не изгуби позиција, се криеше као глувче у ќошиња у неговата канцелација. Готова ми е кариерата, готова. Се врати во Лондон да го гледам тоа. Андов се потепа одма седна во фотелјата на Киро. Абе, осте што седна во квотелјата, ти реков, у разговор ви кажував. Ми прати пратеник од неговата партија у Лондон, у Holiday Inn хотел, у центар на Лондон,
Шапурич ли, како се ми кажу тој? Правникот. Со 12.500 марки, или како беше марки тоа? Време, да. Марки, подкуп од Стојан Андов. Го примиле подкупот, само на нифу долари, 8.700 долари на Гордана Стошич и уште толку со 3-неделен престој на Геро со жената му у Лондон. И двајцата, како медијатори, платени од бугари и грци, да прават конференција на невладен сектор и новинари. Ги фатив на дело, напишав текст, дека имаме ние пета колона која работи против Македонија у Лондон, новинарска. Дали ги вратија они парите, не знам. Ја му се јавив на Глигоров, му се јавив на Стојан Андов. Ти мене ли бе ке ме подкупуваш? Си пратил Шушумига овде ка народен пратеник да ми дава пари, подкуп. И ти, ние ке се чудиме. Шо ке се чудиш? Абе, пенкало не земам од политичар. Разбираш? Тефтер нема да земам од политичар. А не да ме подкупиш со пари за да си го шетам задникот и да ја продавам земјата, молим ти се. Или народот свој, или фамилијата. Да, мајка ми и татко ми да има такво дете создадено, ќе речат поарно као овој од диво месо. Поарно да ве... издркав. Што ќе правиш со такво суштество? Е, тоа беше ова у Русија сега. Секогаш ќе има вакви болни. Секогаш ќе има. Но кога ќе го изберат моментот за да те погодат, кога ти веќе на 300 места водиш борба за обстанок, тоа највише боли. Прво, одма ти проработува совеста, толку деца изгина. Толку војници изгина. Жртвувале она што е најсвето за секој од нас, еден живот им. Зашто за некој копиле само бендисано, што издоговорило дека на него може добро да му стои царска круна и да го манипулира народот која му е најтешко, да ги отвараш раните, да може пак некое предаство да се деси, у кое пак истиот тој народ ке окрка дебело, кај ќе бега? Таман коцка да е планетава, нема да може да избега. Дека фина спакован беше. Кај Лукашенко? Види, на сигурно. Види, Лукашенко таму, Тихановска одма не почека ни 24 сати да се да одигра улога на оној кретенон од Венецуела. Глајдо, да се понуди као она Маја Санду. Ѓорчев ќе го призна за председател. Види, Ѓорчев и ВМРО и Хилари Клинтон ја призна. Дури даре финансиска помош за кампањата. Ме чуди како не го подржава Бајден. Лепотан од... Мислам, пример. Пример за интелигенција на Буба Шваба. Кретеноид, он е, мислам, стварно е проколнат. Таква му е семката излеа и од баба и од дедо. Не гледаш и породот му е син таков. Син му, да. Ма кој син, внуците, си, погледни, све е болно, бе. Пљачкаш ли? Апашана. Боже, Господи. И тоа случајно или не, највеќе афери за Хантер Бајден се поврзани со Украина. А иначе на Джо Бајден не се со Украина. Види бе, кој ќе најдеш ти дупка која ќе си ја присвоиш за себе и никој ништо не ти може, односно ти му даваш што сака да ти прави. Тоа што? На што ни прават? Бугари и грци. Да умреш од срам, Саймон Хрш да ти каже, еј, Русија ја описмени. Место Македонската академија науки да укажува. Македонија со два монаси
Кирил и Методи, не Македонија, не баш онака како што треба. 84 годишен новинар ве. Со интелигенција, со образование, со свест, со чест на светот Моронски му кажа: "Еј, Русија до 10 век немаше писмо. Имаше усни предания." Да, немаше кодифицирано. Не еден, не една, две азбуки. Христовата наука у оригинал ја пренесоа во Европа богумилите од Македонија. Па ти, не знам, историјата нас ни е пишувана, ни е светла се до оној момент која влеговме у партнерај, да не речам курверај, со фашисти и нацисти. Излеговме од историската матрица на Македонија. Наместо да се гордееме со тоа што сме народ или имаме предци кои имале идеја за мултикултура, за еве БРИКС у античко време, кои не гаеле расизам, нити викале ние вредиме, а вие таму не вредите. Вие ќе не бидете робови. Така. И затоа ова сонце со право треба да го носи секој што е од Македонија. Не овие лајнари, со право. Ние имаме право на ова сонце, грците немаат. Нити биле држава, нити биле империја. Завршиле со полиси, а кралство ги направија овие од Западна Европа. Давајки им од трет степен кралски братучеви. Никој од нив нема автентичен идентитет. Не за джабе не мразат. За да ти негира историја и континуитет, некој што нема ни историја, ни континуитет, нити па се блиску до цивилизација, нормално мора да те мрза. И тоа, наместо ние со нив да се бориме и да ги правиме, да ги мачкаме на леп, ние им седнуваат нашиве, не се наши, нивни се, пет околу наши, на наша почва шо растат. И тоа од најкретенски слој, со најниска интелигенција, со никакво знаење, без никаква почит, без рбет, не се комплетни суштества, разбираш? Генетски модифицирани бројлери се тие. Дефинитивно. Кој може да се нарече себе за политичар и водач, одговорен пред народ кој е суверен, кога двајца мајмуни, дегенерирани и тоа, генетски модифицирани, така да речем, као Шекеринска и Црпко Заев, шо направија? Отидоа да се престават како победници, нели? Во Давос, на средба со нивниот собственик, кукларот Сорос, и во присуство на неговиот наследник, син. Му се заколна на верност дека до крај ќе ја спроведуваат неговата програма. Пази, двајца функционери високи, државни, во владата на Република Македонија, ода да му се заколнат на верност, каков устав македонски, на верност и следбеништво на наредбите на дртиот сатанист и фашист и нацист Сорос и на неговиот наследник. Кој е протенал собствената земја. Абе, немам што да ти кажам. Страшна мерка. И, пази, тие работи, тие луѓе, уште се шетат по Скопски улици, бе. Ја затоа викам, Власов судбина. Мусолини со главата надоле. Овие смрт, два сати ако може,
нека му се продолжува, да мисли со секој здив, дека уште 30 секунди има. Каква човештина према тие животни бе? Бел ден не виде овој народ. Испљачкана приватизација, никој одговорност ни за пензии, ни за плати, ни за работа, све мора да оди со свиткан грб, да не го наљути некое службениче у некоја општина, принудено да моли, не може да рачуна на достоинство своје. Тоа ги прави отуѓени децата кои гледаат дека нивните родители не се способни да им организираат или да им направат услови за да растат како нормални деца. И тргаат по стран путица. Држава која не може да сруши еден саглам образовен систем, граден со генерации, со здрава, како да ти речам, со здрава учителска постава, не овие у сегаш изиграваат академија за, се залагаат за наставници. Сексуално родово образование. Е, тоа со Мила Царовска, ти реков, дегенерик. И сегашна оваа шо е министерка за труд и социјалот. Ништо нема. Бетер. Нема, нема. Како да ти објаснам? Нели зборевме прошлиот пат? Ние као деца од 5-6 години знаевме, пошто енциклопедии имаше, и ги знаевме сите главни градови на сите држави у светот, председателите, имињата на државите. Деца. Ја уште си ги имам, тие книги, последна син ми моги да... Флора и фауна. И фауна. Птици, животни, диви, глодари, ова, она и растенија. Сите ги знаевме. Убоја, фино. Војските на светот, од античко време до денес. Сите книги дома ги имавме. Со слики, со текстови, фино, навечер. Ке земе мајка ми, ке ни чита, разговараме пре. Тоа беше прво домашното образование. Затоа и се вика во Македонија. Не е важно од кој сој си, важно е кој те одгледува. Ако се саглам луѓе, ќе станеш прав човек. Ако те одгледуваат некои прегожини и такви, не можеш да добиеш ти човечка, како да ти речам, човечка вредност. Ти стануваш копија на оној што те воспитува. Болен. И нема оправање. Нема дефинитивно. Затоа што секој човек се обликува, тоа, барем до таму психијатријата и психологијата дошла. Секој човек, сите главни црти на карактерот негов или на менталитетот негов ги добива до 7 годишна возраст. После се еба дело. После тоа се надворешни интервенции нема врска. Тоа ни е веќе облегништо. Да сакаш ништо. Да му ставиш, немаш добро. Ништо. Мирка, во контекст на ова што се случува и во Русија и во Украина сега... И да не... Само ова да го спомнам. А, повели. Македонија во 30 години, не знам колку више дојда, не знам. Пази. Ова као се вика на 100 километри. Трка, два атентати имавме бре у тие 30 години над Ајцом председатели и двата нерасветлени. Едниот неуспешни, едниот ептен успешен. Пази, во сите овие години на независност не престана масакров на македонската историја. Пиши, бриши, кој сака си додава, кој сака си одзема си својата, си признава, не признава. Ти пази ова да... Ова на некој да му го кажуваш, нема да верува. И уште се чуда типови, како Бранко Црвенковски, која ќе чуја дека ги викаш, дека се пета колона. Па тој тип, ја знам колку текстови напишав за тоа у Пулс. Тој тип, како председател на влада на Република Македонија,
1996. година даде наредба да се симнат сите споменици или бисти на паднатите херои у Втора светска војна на Македонија, прво од паркот, почна сите бисти да ги тргне и да ги затвори сите музеи низ Македонија со поставки од времето на Втора светска војна. Поразително. И тоа лик, значи, кој што доаѓа од партија која што алудира дека е наследничка на комунистичката партија. Па еве ти кажувам. Страшно. Ете, тој тип, значи еве, бисти, јунаци, Втора светска војна. Бе, ниједна книга не се штампаше, човече, да ја објасни, барем таа епопеја. Не ли ја читал само Пинк и ја го видел ти тоа? Ама и за неја дошитал, ни таа крај. Па, добро, он не ни знае да чита. Се, глеј. Како беше ова? А, за петата колона во Македонија. Нема ниједен научен труд. Зошто Македонија, да речеме, како успешен победник на нацизмот, не успеа да се избори, да издействува признавање од соседите на незината самобитност, на аутентичен идентитет, македонски, национален, јазичен, културен, историски, секаков. Зашто? Заради пета колона. Договор. Еке ја баталиме Македонија, ќе се бориме таму за признање на Трст. Тоа беа повластана позиција, да. Затоа што сите што не ја негираат, и Албанија, и Грција, и Бугарија, беа од другата страна на... Па, не само тоа, ја ти реков. Не случајно Македонија од сите, со најчисто, така да речам, портфолио, на незагаденост нацистичка, освен Мане Мачков, што го имавме. Значи, ништо друго, дури ни Ванчо Михајлов не се осуди да ја утера Македонија и да прифати понудата од Хитлер. Значи, од таква позиција добиваш сила, ти вика, оди во Сан Франциско, Обединети нации се прават, ти ќе ја представуваш Македонија. Не е случајно, тоа е заработено. Како се случува? Сакаш Кузман Јосифовски питу утепан у заседа од пета колона. Сакаш Кочо Рацин. Сакаш Ченто. Сакаш на голиот пратени. Сакаш затворени на кале. Све тоа се работи за што? Да сватиш дека. Чичко му на Андреј Жерновски бил заменик кмет на Скопје, соработник на ово. На Кетинчев. Е. Атанас Кировски, новинар во Телма, дедо му негов беше убацен петоколонаш во македонското движење во Егејска Македонија, во кој учествуваше мајка ми. Корпусите у кој овај иде војна, значи граѓанската сега војна, ти кажу. 46-та седма. Е. Так. Дедо му на овој Атанас Кировски, унутра преоблечен као македонец, а он петоколонаш со задача да тастерише за грчките фашистички служби, нели, и Америка, и Енглеска, нели, ја бомбардираа Македонија, Егејска, со работници на, ете. У време на веке која се воспостава комунистички Јогославија. И, страшно. Има книга Егејски бури се вика, ја имаме дома, зашто е историјата да ви... Мајка ми кажуваше, вика, ние, од кога научивме дека имаме шпион, го следеле, утврдиле дека е овој, и вика, се договаравме лажно, ке пријавевме акција, спреаме за наваму, и го следевме
како им дојавува на... Браво. На овие, како го лоцира и така го ликвидира. Браво. Али, значи, можеш да замислиш која перверзија е. Ти се бориш на два фронта со американци и англези, со напалм бомби, ти го утепуваат, геноцид вршат народот, и имаш и шпиони. Кога отидов у Лондон вториот пат, со Даглас Херт, која се упознав, министерот за надворешни работи на Велика Британија, го молев да ми овозможи влез у архивата британска у Лондон, зашто е едно од најголемите. Значи, сега, ме интересираше балканските војни. Конкретно до, тој период? Да. Од, не, 100 години. Од балканските војни, Прва светска војна, до ова граѓанската војна у Грција. Он, јас пошто освен историја, архивистика мора да студирам, бидејќи ако сакаш да работиш историја, мораш архивите так. Да ги... И имавме светски професор. А, он донесе, пошто си го имав муабетот со него, разговаравме и за историја, и за политика, и за све, многу фин човек. И му викам, може ли да влезам? Вика, ја ќе ти овозможам фотокопија. И ти кажи само што сакаш, што ти интересира. Човекот си го одржа зборот, дојде од дека и ни остави 375.000 фотокопирани документи за македонската историја. Фацинантно. Ја му ги дадов копиите на Ристо, како се презиваш? Амбасадор ли правеше? Не. Историчар, колега мој, постар, егеец. Починаме се, не ми текнува како беше презимето. Виш која и толку многу информации, да. Не можам да... Кирјаковски ли беше така, Ристо? Битно завршиле во... Да. Добре, две книги објави, другите документи се у архивот историски во Македонија, чека историчари кои ќе почнат да ги работат. Меѓутоа, таму има, да речеме, страотен податок. Тоа знам дека го пишува, му ја ваде в душата на Васил Тупурковски, дека татко му, командант на македонскиот покрет, значи, пази тако, главно... Тако на Цилевека? Да, Титан му беше надимак. Так. Титан Тупурковски ја уствари предавник, најголем петоколо наш, го фатиле у акција, го обработиле, го ставиле у затвор, го облекле у бугарска униформа, со бугарско знаме да се слика и пуштено да циркулира сите да видат дека командантот на македонците во Егејска Македонија, у сред граѓанска војна, соработник на бугарскиот фашизам. И се враќаш, значи, на документиве и викам, сега шо правам бе сега со ова? Излезе книгата на Борислав Јович. Што беше последниот председател смртта, на Сарајево? Да, смртта так. На Југославија. И со посвета ми ја праќа. Ја пошто следев, нели, југословенска политика, не сам ова. Он викам, ја сум заинтересирана да дознам како стануваат децата на дејци, како стануваат пета колона, како ги превземаат служби странски да станат предавници. А вика, ти мене за циле ме прашуваш. Одма знаел. Па вика, ние тоа не е пракса. Која ќе го одработиме некого, не ни треба више, го предаваме на друга служба. И така и они ни праќаат, вика и они циркулираат. Како обична корен, буквално? Као овај, макро што ги предава проститутките од еден муштерија на друг. И така, вика, татко му на Циле, го врбувавме. Па после син му Стаса,
па син му од нас го предадовме на БНД, па го дадовме на КГБ, па го дадовме на ЦИА, па у Лондон, значи си ги шетаат како овакво. Употребна вредност имаат, бе. Не се веќе тие луѓе, него се... Страшно. Да, како се вика тоа? Месо. Не знам што се. Помалку од месо. Помалку од месо. И... Човекот... Ова ми го кажува и после јас, која го фатив веќе циле, не го пуштив. Значи, ти викам, си работиш. Тајванската милиарда од каде? И тоа како? Фино, ција ќе ти даје задача, ти ќе исполниш тоа и шај шутка. Ќе си видиш цел живот. Епитаф нема ти да пишуваш. Историчари ќе ти пишат, а на гробот ќе ти мочаат кучиња. Нема кој да го закопа. Тетка му се, тетка му се... се... Да. Со признавањето на Тајван... Детето негово и жена му негова така. Со која се разводи се во Америка. Ја отвори пандорината кутија? Нема. Меѓутоа, каква штета на Македонија донесе, бидејќи кинеска амбасада се затвори одма да... Ја гарантира да. Безбедност? Да. Ум предеп. Не. Имавме амбасада од Иран, ја затворија кретениве затоа што некеле не било модерно за американците да има... Пази, Иран цивилизација човече. Персија... Александар бил таму бе, со кралот персиски, го владеле со церка му за... Ти против цивилизација идеш за со вандали, за подоидни кретенија, бе, Патлеков. Немале ни култура, ни... Но, многу ми е смешно кога ги слушам овие курсисти, бе, што взимаат пари од Сорос и од разнија. Сета цивилизација дошла од Западот, ништо од Исток. Они не знаат што е Исток. Они не знаат дека компас има обрет 3000 години. Не знаат сите писма од кога се. Не знаат ни една градба од Египет, колку или од Сумер. Која писменост, кои култури биле, ништо не знаат. Они само од Холивуд тоа што го гледаат, толку им е. Помрачен ум, дури и коњите со поводник имаат пошироко видно поле од овие дегенерици. Ништо не знае. Да седиш да им кажеш, знам, Чилиманов, мислам дека ќе паднеш од столица, кому реков, абе, ти сваќаш ли дека качушата, се што ја гледаш? 1403 година Корејција измислија. За да им покажат на кинезите дека не им се робови. Како да им објасниш? Што да им објасниш? За писма, за пронајдоци, за... Они... Немаат... Не знам како да ти кажам. Не... Ништо не гледа. Бело е, светлени. Од недостаток на собствена историја ти измислуваш ликови како крал Артур и Робин Худ, не разбереш, шо понадак? Добро, тоа се митови, приказни ке си направи, секој народ има. Ама ти да се само залажуваш до толку, да преќутиш, кога на Обединети нации се појавува оној кретеноид, расипан, Обама свикува проширен состав вонот протокол и документи за работа на Обединети нации, си повикува по собствено, како приватна забава роденденска, си повикува 50 представници на држави членки, 50 само добија, меѓу кои и Ѓорѓе Иванов, проширен Совет за безбедност, и он си збори дека ние сме ексепционал, ќе не прифатите посебни, тоа е, значи, од Бога, црпнати, на македонски. И им вика, нашата политика е, ние ќе правиме се што мислиме дека треба, ќе виткаме раце, ќе се закануваме и ќе добиеме она што бараме да го сторите. Крај на цитатот. И јас се јавувам одма у пауза у Њујорк.
на председникот наш, кој не може да се рачуна дека е глуп, прво да го прашам, што мајка бара? Бранко? Не, Ѓорге. А, Ѓорге, да. Иванов, присутен таму, нервен напад добив. Викам, шо мајка бараш, бе? Кој е он, бе? Колку сакаме, кому сакаме, како сакаме, ке му виткаме руки да го испуниме... Па Хитлер така не се внесе, па, него време. Е, ове е цим Хитлер. Да. И се ја на Путин му вика, не, ја имам симпатии. Ѓубрето што промовираше у последниот мандат, аха, свој концентрациони кампови. Фема камповите. Че ги спремаше ни цела територија? Па, Средна Америка со возила војни ја помина, mm-hmm, као Пригожен. Јасно знаеме ние кој е он. Дего работата е што мајка бараш ти, Џоле, на овој илегален криминален состав. Овој збори за ова што ќе ни прави на сите земји у светот што нема да ја поштуват посебната, специјалната Америка, а овој збори одговорница за климатска промена и за... Хорхе Жоле, за климатски промени, па што влегол уште тогаш у приказката на Клаус Шваб. Па јас ти кажувам, комплекс на ниска вредност која имаш, која немаш само доверба, која немаш само чувство, не е мегаломанско, не е наполеонско, не е хитлерско, него само чувство дека си човек полно крвен, со здрава психа, со нормален мозок кој функционира, со свест дека си одговорен за семејство, за своје мало, за народ, дека си дел од една заедница. Ја ќе излезам после она срање од закани и ќе речам, види, ние светот треба климата да ја... Крајите прдат многу и го загадуваат. Да, па види, 99% од оваа дегенерирана, кобајаги интелектуална генерација, немаат поим, сигурно се у шок сега што дознаваат за студијата дека ако нема јаглен двеоксид, нема живот. Нема живот затоа што јаглен двеоксидот е животна енергија за растенија. Абсолютно. Ако нема растенија, што има? Пустиња. Нема кислород. Нема кислород, така. Они го проработува, они го прават и сега се чудат како сега излегла студија дека фактички благодарение на јаглен двеоксидот се зголемува зелената површина на земината топка. Браво, бе! Да ви ја пуштиме Шекеринска да ви каже хемиска реакција како да варите компир без у празно тенџере. Без ха... Грета Тунберг да јаде, Лајна да ми простиш. Еве, имаме ние завршена со високо образование, женава и функционер која вика горда сум шо ве упикав у фашистичка организација. И чумарат на НАТО. Фино, и сите четири авиончиња што ги има, да, Македонија и ги поклонија на Украина, фино. Знаеш како, просто ми е срам да речам дека живеам у период на најголеми кретеноиди кои ја поништија. Немало по македонска. Немало. Нема. Нема. Дури баба и на Шекеринска бугарашка, на Жерновски чичко му бугарашка. Еме, шо да ти речам? На Владе Милчин, татко му... Татко му знам шо беше. Је си беа све. Све си е бе на место. И сега ќе леле замисли Прегожин. Кој бе Прегожин? Све тоа ѓубре и тој нема шо... Сега нема... И... Да не си му кожа. Не, зашто да не... Да. Не, не. Он не е свесен дека и Израел му е мал за да се скрие. Така е. Сите такви.
Не може да не се чудиш дека она чудовиште од Сорос уште живе, затоа што со оние, како се вика, Кели од Бебиња... ги одржаваат у живот и него и хери... Лабораториите кај што се произведува буквално биле во подземните склоништа на Украина. Пријател, ја ова сум го пишувала затоа што документите... Дори Спак ми ги прати документите. Од 1942 година Менгеле ги отвори и првите експерименти со биолошко оружје се праени за производство на свински и птичи грип. 42 година. Малте не пред 100 години. Ги пуштив документите и ти можеш, вие можете да ги најдете на интернет. Од збор до збор. Тоа не е од сега спремано. И сите викаат трета војна светска. Не, бе, не, втора не. Светска не војна е уште не е завршена. Не е завршена, така. Сваќаш ли? И ние живееме у период на втора светска војна, второ полувреме. И пак истите работи се повторат. Видиш, пета колона се, оп, си ги покажа ноѓињата. Е, као Црпко кај нас, као Бранко кај нас, као Лјупчо кај нас, сите си ги покажуваат нозете. Односно, тоа што немаат они ни нозе, ни кичма. Малку ќе излезат од чмарот на газдата, па ќе се вратат унутра. Паразити се тоа. И нема лек за нив. Апропо криза во Украина, Мирка, изминативе две недели имаме ескалација на ситуацијата во Косово, која не е во непосредно соседство. Ескобар, јадно на пресконференција, кажа вика Косово може да излезе... Пепе Ескобар. Да, може да излезе, вика, од контрола и да прерасне во регионален конфликт. Ја велам, па, тоа, тоа што он го кажува, вели у превод, ке ви направиме регионален конфликт. Чим он го кажува? Да, чим... види, Пепе Ескобар е многу добар аналитичар. Ја го следам него одавно, ти не знам да го знаеш. Не, не, зборам за овој представников на Американција, на Белова куќа, Ескобар. Не, бе, затоа Пепе Ескобар е нови... Не, да... не Пепо, него овој шо е од State Department, шо го прати, шо мешетари тука во... О, па на Балканот. Па на Балканот мешетари Кристофер Хил, шо беше амбасадор у Македонија. И ме, одма ми западна звучи таа ситуација, затоа што Курти нема капацитет да донесе автохтони решенија. Нема никој, ни... Да. Ова е све службите, го прават америчко-енглески, тоа да ти биде јасно. И сега поврзаноста на токму на овој момент каде што се заканува ескалација на воен конфликт, сега има јака војска. Пред година и пол, Заев, при крај на неговиот мандат, пред да даде оставка, со Курти, не за да биде лишително, затоа че една јавността потпиша договор за користење на територијата на Македонија од Косовската, така наречена, армија. Значи, ако се спукаат од Србите, така, може да влегуваат кај сакаат тука. И да користат Македонија како територија за напад на Српската армија. Прво, Црпко Заев исто е ходајучи леш. Не знаеме кај е, не знаеме што е, а голема е веројатноста дека цело семејство ќе му исчезне. Ова е, знаеш како, ако тргне Балканот пак да го стимулираат и го, да го дзипаат, ќе биде малку по-големо и по-страшно од она што Русија ќе заигра овде дебело, затоа што позициите на југот на Балканот, со морињата за кој Русија 500 години се бореше да излезе. Топло море. Со проектите... Само што сега, за разлика од тогаш, ја има Турција за сојузник. Е, со патот на свилата, кој проаѓа из Македонија, значи, до Шпанија и Португалија треба да иде таа рута. Нема шанси овакви игрички сега да се пребацуваат. Бурдаш нитовите. Или бурда, можеш ти да кроиш джепови и крагни, ако нема овдека некој што ќе ти рече стоп. Пробаа колку втор пат пробуваат нафтоводот и газоводот преку Турција, преку Црно море. Да го саботираат. Да го саботираат. Само сега ќе им се деси најверојатно
прекин на нема сега трансатлантските интернет врски на кабел. Не е само тие интернет врските, него и оние други што се за наблюдување остајте и интернет. Горе сателитите више втора генерација ретерира малку со реторика. Нема што да ретерира. Да. Сосема други игри се сега горе. Ова не е више оној свет што го знае. Им требаше ова Пригожин играрија за да може да тестира, да видат, да одлечат внимание и да нанесат психолошка или како да речам политичка штета. Тука се гледа мудроста на руското раководство. Што го толерираше малтене 3-4 месеци. Не. И го остави да така се... Го, види, ти, да дојде до климакс. Тогаш гледаш, да. Попушта вниманието на една страна, ви кажеш, види, ги дзипаме русите, ги дзипаш русите, русите ти даваат да ги дзипаш, и која ќе ти речат сега, е, сега имали сте, и изволте сега, не знам кај ќе. Еве, за Зеленски знаеме дека жена му тутањ фатила со парите. Така, ово е мртвец. Видовме офанзивата како завршава. До сега имаш незванично 60.000 украински војници мртви од почеток на контрафанзива. Види, сега имаме ние Пригожин авантурата. Ниеден од неговите офицери не му се придружи. Нели 25.000 колку рече дека ги имал со него, испадна дека 4 до 5.000 со него најлојални што му биле, изгледа тие баш оние затвореници. Криминалци. Ова друго све му се тргна. И сега Лукашенко ќе ти помага да преживеш, он е гарантот, гарантот на Путин, сега не му треба да го ликвидира. Ќе го сгази некоја кола. Со полска регистрација. Погрешка. Јавот, се дешаваат грешки се такви. Дешават. Поготово на пет голо наши кои се занесуваат дека се црпнат. Им се јавува. Ќе му се сруши гелендарот од терасата. Абе, леген со вруќа вода од сгоре или жешко масло, ај со здравие. И така е келав. Фино, ќе му се запржи скалпот и ќе заврши работа. Вагнер. Вагнер ќе си постои, ќе си напишат контракт тие што сака да работат за плата. Па, ќе се договорат. Па, ќе се договорат, не им треба. Да, од ни веќе се под контрола на Министерството за Нека се дружи со Ходорковски и остала багра. Ја верувам дека нема ни Бенјамин Нетанјаху да го примет, да му дадат. Види, ако дојде до зона. Татко му и мајка му на Зеленски се преселија, зема државјанство. Работава е дека митот за евреите како вечна жртва, благодарение на петата колона нивна, покажа дека не треба да ги жалиш уопште. Тие што загинаа 6 милиони грев да те фати, али еве тие елитата, петоколонашка што се курва со кој стигне. Буквално. Еве. Лавров вани Мирке шо кажа. Вика, дај не зборете кога елитата на наци Германија беа евреи. Абе имаше... Од Ајхман до Геринг. Така, значи, освен Власов, значи имаше руси нацисти. Као у секој народ што има ѓубре. Ама ти, евреите со таков жик, на страдалнички народ, не од ова историја од... Да, да, од Египет. Египет, навам. Да не ти кажувам од Едвард II. Да, не, Изабел Испанија, како ги има прогонувано, така. Не, тоа убиства. Морале да се кријат дека се евреи, да се... Да, да ги прими, не, ги прими Турска империја, ги засоди. Е, па таа не беше расистичка. Да. Таа бараше само да се почитуваат законите на царството. Тоже. А сите имаа право да имаат и синагоги, и цркви, и шо све таму. Работава е што евреите не научија е, почна, у моментот која се прогласија за избран народ,
Значи црпнат. Значи као Америка, као црпко. Ете, диагнозата. Готово. Почнуваш да мислиш дека тебе ти е дадено Божијето право, а сите други се... Слуги твои. Не ги рачунаш, не се ни множиш со нив, не се жениш со нив, не ги признаш ко цивилизација еднакви на тебе. Тоа е дегенерирање. Кога ти почнеш да се мислиш дека си специјален, дека на американците никој не може да им суди и за воени злостојни, ништо, они се избрали. Во Јапонија. Дадени се од Бога. Сите други се робови. Тоа е знакот на дегенерација. Знакот на тешка, неизлечива болест. И тоа е... Кој сака нека отвори, нека види како се паѓаат империјални градби многу полесно од утопаана кутиче. Нема што да ги држи, нема темел, све е занесување, све е само лажење, грабеш, немаш, не можеш да произведеш вредносен систем. Дори забеги од своите собствени постулати, постулатите на Вашингтон, на Линколн, на Френклин. Нема. Така да? Нема. Нема. Кога нема темел, а има хаос, не може да обстане. Не може да постои свет без вредносен систем, кој функционира, не за кој ти машташ и мислиш дека ако дуваш, ќе добиеш чист воздух или нема да плачеш за вода. Да те подсетам, Трамп која победи, он прво што напред, Трамп е исто, така да речам, егоцентрик. Так. Ама е здрав со мозокот. Има логика. Рацио за разлика од овие. Да, има так. Логика. Иначе карактерот му е мивка. Стварта дека он е единствениот западен политичар кој го сопре со лудиот експеримент евроатлански и европацифички во тајност договорени во Брисел и Вашингтон за приватизирање на водите на Евроазија. И продавање на тие ресурси на Кока-Кола и на Несле. Он ги спречи тие. Иначе, тоа се главните ресурси. Ако немаш вода, немаш живот. Апсолутно. Ако почнат тие два концерни, гангстерски, да ти ја продаваат, да ти ја флашираат, може секоја елита што ќе дојде на власт да те уценува. Ако не си послушен, нема да имаш вода за пиење, како у Америка што не може тоа чешма да пијат вода. А у Порто Рико, која не е ни со статусна држава, нега како колонија, нели, учипено унутра после еден од референдумите лажни, 6 долари едно шише вода флаширана. Брук. Значи, тоа наскен ти се случаше со Христо Пенов. Христо Пенов, така. Која реши да преговара со Ирци и Англичани да го продаде Рашче. Човече, замисли каква политика ќе водиш Скопје, пола Македонија, а? Овој го приватизира како што го приватизира ЕСМ и, и ова, и Телеком. И му го продадеш на Ирецот или Британецот и ти доаѓа сметка за вода, ти вика не може. Ако не ми играш, како што ја ќе речам, нема да пиеш вода. Ако сакаш да пиеш вода, треба да скратиш, нема да јадеш три пати на ден леп, за да купиш шише вода. Тоа ќе ни го направе. Сваќаш ли што е нацифашизам, што е девијација?
Не може да се објасни со зборови, што на типови како Кирена Умов, представници на раководството, на елитата на СДСМ, со мене спореше дека ја не сум знаела дефиниција што е на фашизам и нацизам. Ние. Просто е да не си веруваш на уши колку неписмена елита имаме ние во Македонија. Благодарение на исчашен вредносен систем, вграден во лажно образование, изместено од она што беше реално образование со вредности кои ни ги предаваа вистински учители, не курсисти и не со партиски врски и со купени дипломи, и со него учители кои не научија на сериозно знае. Од прво одделение до четврто имавме прекрасни учители, одговорни, кои ги забележуваа нашите таленти, нашите разлики, за кој за што го бива. До преку она пето, шесто, седмо, осмо одделение, кај што ние учевме она што Запад на студии учи, што ви го кажувал, таблицата за елементи на Менделеев, за филозофија, сонетите на Шекспир. Тоа ние у основна школа го учевме. Она што не може, ете, у Америка не знаат ни сад, на сад да гледаат, нема што да ти кажам. Они само на дигитален, со бројки. Не може да знае, не знае што е тоа годишно време, па уште праш. Мислам, не дај Боже да прашаш кој е председател на некоја земја или главен град. Човече, освен Холивуд, ништо не знам. Прашува, која последна книга сте читале? И ја вика, не знам, некој магазини, месечни. А, па не е книга. И ја вика, абе, не те прашам за магазини, не списанија, него. Па магазинот не е книга. И сега ти, ова не е продавач, не е дилер, него студент. И на таков ти му одиш, му репортираш на калено секој са бајле девеца. Бог да чуја. И ја затоа викам, вие имате историска шанса да се соберите, да не си ги мерите суетите и да не се глупирате, да станувате. Нема коалиции, нема ништо пред народ. Секој со свој програм ке излезе и народот сам ке одлучува. Конечно. Ако сакаме да излеземе од ова дувло, ке не прешиша историјава, човече. 113 земји веќе се откажуваат, се откажаа од го. 113 од 200 членки. Абер нема. И ова неслучајно се деси сега. Залауфано е него август доаѓа. Пред саметот на БЕКС. Да. И сега ти му правиш на Путин, му сврдла кој еден, како да речам, еден петоколонаш. Ке пуштат, Мирке, у недостаток на жива сила и недостаток на храброст да се соочат во директен конфликт војскиве на НАТО со посебно НАТО, на Америка со Русија, ќе ги пуштат во низ вода романците, молдавците, полјаците, балтиците. Види, по мое некое интуитивно чувство е прво ќе го папа најдебело Полска. Украина го испапа, ама веќе нема крај. Што? Освен да се влезе во Украина, мислам дека ќе се упрпа у последен минут затоа што има голем улог. Они Молдавија ја загубија готово, мнозински многу. Да, застана позади што? Иако готово. Иако, знаеш дека забранија се. Ја прогласија за терористичка организација, молим ти се. Иди, они можат што сака да си про... Знаеш, ја нема се та, да бидам експлицитно, ами ги речам, и на Тараба пишува се нешто, ама не е. Да. Разбираш? Што сакаат нека прават? Фактот дека Западна Европа е улајна до овде, еднината и е, како што ја предвидоа овие од ММФ водачиве и од Светска банка, во Харвард, текстот сум го објавила,
Видеото може да се види кога гостуваа во Харвард пред докторанти и пред сите декани и таму што е тројцата, значи Волфовиц, не знам како се викаше тој од Светска банка, а? И ми викат, на генерацијата идни докторанти, идни банкари, идна елита, и ми викат, нашата препорака ви е да си ги спакувате куферите и да фатите правец Азија, бидејќи Европа ќе биде идната Африка со пер капита, не знам тоа како у Африка што е денес. Латинска Америка има долг пат да оди, а Азија ќе владее со светот. Ние, нашите деца, веќе си ги пративме. По Хонг, во Кина, Шангай, во Индија. Нема, готово. Тоа траеше 2,5-3 сати, таму ги слушам дискусии, зинати, идната америчка елита, банкариве, сите евреи, хазари. И вика, нема, ова е крај, 2013-та бе. Не можеш да не го видиш. Ти го забрана за персискав залив, за залив за пловидба на американците. Тоа постои. Нели Саудиска Аравија и Иран подпишаат стратешки договор? Така, не само тоа. Зезо најголемиот зез е. Одрат добре на. Гледај како се мачат. Не, тој ќе го забрана. Како се мачат со Индија? Они сакаат, знаат дека Иран тоа е и Пакистан им се тресе. Него замисли Индиски океан и ова да го кружиш. Не, по правилата на БРИКС, а не по твоите правила. Иран не случајно ќе влезе сега. Него работава е дека и Индија не може да ја купат. И со смена на власт. А и во Пакистан е прашање на време. Готово е. Тука они знаат што е тогаш Русија излага на топли мориња од сите страни и на ладни мориња од сите страни. Они стануваат периферија. Без ресурси, да речеме ја сега у нај што се вика мокри соништа, ја гледам Велика Британија. Велика Британија е остров кој у сосема ограничени количини може да произведе компир, три врсти моркови и она како го викаат овес или она да, за пиво, јачмен. Јачмен. И шкотите што им прават, нешто што им чува толку за вома, ето. Толку. Шетланд. Не може жито да произведе. Они не знаат ни како се меси леп. Ако не им донесеш жито од негде и брашно, да не може. Нема. Нема ништо. Ништо. Кој камен? Тоа е сценарио, Мирка. Не знам тоа што ќе се претворат буквално како што беа пред да се Холандија можеше да произведува тоа равницата. Таму е им забрание да се занимаваат со фармерство. Што ќе јаде холандската маса, не знам. Германија нема веќе индустрија, а нема ни ресурси, бидејќи Путин на времето им рече, добро, еве, не ќе те енергија, не ќе те нафта, не ќе сакате да се греете на дрва, нели? Ама, и дрва да за жал, ние, кај нас е Сибир, да, вие немате. Од каде, шо ќе правите? И тоа насмеан, вака им кажуваш, шо ќе прават? Кај ќе идат на мајка им? Ке бидат диаспора, ке се раселуваат. Ке почнат да доаѓаат кај нас гастарбајтери. Еј, не дај. Германци ли да примаме? Знаеш, секој ден... Русија има тоа лошо искуство? Русија има германско... Германско малцинство има, ама тие се веќе се осетјат као руси, не, уопште нема... Предходниот патриарх на Московската патриарша беше... Тие се веќе ухлебени у... Овоќе на Газпром, исто Милер, тоа е германско потекло. Абе, имаат, има, да, имаат, види, од разни... И се лојални доста на Русија. Работава е што сега многу им... многу од Америка им бараат
Државјанство. Бил си во Јужна Африка масовно више во задните 10 години се селат во да, ама си добиваат земје, ќе работат ко ранчари тие. Тие се веќе адаптирани, си знаат имаат земја, имаат куќи, направено имаат статус социјален, здравствено осигурање. Немаше што тоа, затоа не може да направат граѓанска војна. Граѓанска војна, петата колона со тие Шикишана, Глунцијова. На нив на нивна тоа. Ама он чистеше, сега треба да ги дочисти. Тоа што остана там. На американците ќе им се случи, мене така ми оди. Не, американците ќе го активираат тоа што има пола држави што сакаат независен статус. Ти се во ситуација кога тој амандман што им дозволува носење на оружје, иди, сите се полни за интересантно оружје. Може да замислиш што ќе се случи. Интересантен беше потезот на Мексико, признавање на Палестина, со Бразил. Тие, више, која почнува тоа да се разигрува, веќе му чукаш на врата. Латинска Америка веќе се обединува. Мене, Колумбија ме, да, ме изненади мене. Точно. Значи, просто гледаш како се претовара светот. Затоа им требаше ова да го видат, деме клекнат на колена Русинот, за да може да се разбегаат, да се вратат пак у она трлото на Америка сите. Не ли дојде Бајден да му колемичи на Мадура за нафта? Така, шо понадеј? Фактот дека август еве го, а 113 држави се откажа од долар плюс долгот Амерички. Толку му падна цена, неќе никој да го има. Никој не го откупи. Кирин го држи буквално во џеп. Судбината на Америка. Знам, ама Кина може да си дозволи луксус да го снема тоа, да го изгори, говори, точно, доларот. Бидејќи валутата сега ќе биде цел на договор на самитот. Виде на овој шо е економска форума Санкт Петербург? Видов. Представници од Америка. Чекај, чекај. Го видели бројот ти? 16-17 илјади гости и уште и Америчка делегација така, да може да се исплакне уши. Па слушаат ли ја ретардирани од кај нас? Не, бе, види ретардиран. Нели ние следиме само политики на... Будала не иде у склониште таму, у Киев, кога подржува Зеленски. Е, па види, тој си беше глупичок и у ВМРО која беше као подмладок. Значи, не можеш ти... Така, така. Она што е лимитирано као интелигенција, као способност за резонирање и за надградување, не можеш. Него му е интересно, еј, бев у бункер, овие се наши, а овие се лоши. Та, не можеш ти со такви. Човек кој нема капацитет за саморазмислување, промислување, кој не учи, не знае, не може да разбере како функционира. Не дај Боже да им речеш, знаеш ли шо е тоа диалектика? Бог да чува. И да му... Нема да ти каже... Он ке мисле тоа дека дефиниција... е диалектот некој јазик. Тоа, и тоа уште интелигентна варијанта. Да му речеш, абе, се тече и се се менува. Нема бесмртно, нема трајно, нема неподвижно. Не... Има само трансформација. Космички закон. Така не можеш ли да знаеш дека секој крај завршува со хаос, па со излагач од хаосот низ тунел црна дупка, од другата страна, за да го видиш другиот свет што се раѓа. Овој што умира, готов е, си прошол низ тунелот и гледаш сега у ново читање на времето. Па уште викаш христијанин си. Па времето го мериш од смртта на Христос, небе веќе 2500 години пројдоа, и ние сме сега во последната етапа на хаос, пред раѓањето на новиот свет, кој нема да го препознаеме, кој ќе се разбудиме. Така сум го пишувала 2011-та, еве го. Пред 12 години. Еве. Ти си бил тоа визионер. Ама, вака, а за Шупелкеве си била, аве, тре се глупо. Знам тоа. А, да.
ги частеше Бранко со шампањац, видете, ова што треска. Треска, треска и после сега те тресе тебе. Ти си апашот, ти си гангстерот, ти направи приватизација по првобитна акумулација гангстерска на авантуристи и криминалци од Европа што отидува во Америка. Го осиромаши македонскиот народ кој работеше, заплата и градеше фабрики, заработуваше плата, правеше производи и ми даде на 10 мангупи криминалци. Тоа све мора се врати назад, Мирке. Све се за... Ама нема застареност. Чека, прошу тие нема... Не бе, брат. Од прв ден на самостојување, сега се врати назад. Еве го Путин шо направи. Ревизија на приватизација. Не. Путин шо направи. Јелцин распродаде све, приватизираше, односно не се трезнеше, правеа шо праве. Пројда две децени, додека се справи, додека ги тргна олигарсите, додека им одзема, кој знае кои тешкоти ги имал Путин за да врати на почеток, за да може да организира да стигнеме до Мишусин сега, да ги врати во национална и државна собственост големите комплекси, да го очисти просторот од криминалци и пљачкаши на државни богатства, да ги отера у... како се вика тоа? У екзил. Нека им ги пљачкаат парите, нека им ги собираат Блек Рок и компанији и други гангстерите кај што живеат. Русија е само доволна. Сите ресурси ги има. Нема нешто што нема и што треба да купува од надвор. Тоа се вика само доволна. Само одржлива држава. Тоа сака да ја го земат. Мене ми оди некако... Плечкайки. Да, мене ми оди некако, Мирке, сценарио дека буквално сега ќе маршираат без никаков проблем. И во Вилнуст, и во Варшава, не, и во Кишинјев. Вака, како што објасни Лавров, а него му верувам, зашто он е ладно крвен човек. Зашто нема да имат никаква логистичка... Сакате да се судриме. ...одршка од Америка. Не, сакате да се судриме. Повелете, дојдете, ве чекаме. Толку кратко, толку ладно крвно... И ем одговор, им речем. И сите сега чекаат, бидејќи знаат. Иако имаат расширени пипци за шпионажи, не знаат кое оружје на реца ќе дојде да го пуштат. Таман се усраа со овие подводните носачи на ракети, таман сватија дека нема кабел што нема да го скинат и да го... И сами си кажуваат. Имаме информации дека руските служби ќе се обидат да ги прекинат. Да, па ќе ти ги прекине, бе, му правиш ти диверзија тамо на Северен Тек. Имате Северен Тек, сега имате Северно море, сега имате Јужно море. Кај сака... Мика ќе ги остат буквално без комуникација. Нема. У ситуација, например, да се случи таков конфликт, они ќе бидат одсечени едни од едно други. Па сега видовме НАСА што се занимава. Се занимава со УФО. Како да речам? Мислен, да не го... е актуелно. Абе, па види, за американци кои научиле да мислат по правилата на и маштата на Холивуд, тоа може да мислат. Они немаат више функционален сателит. Ниједна ракета со човечки екипаж колку 20 кусур години не може да лансира. Не може. Зашто го користеа мир, се гребе, да, кај а ти кажувам шо е? Да. Овие од 15-та до 17-та година арсенал извадија со овај хиперсонични ракети и разни оружја. Допрва се овие носачи на авиони, ракети, не знам што, човече, не можеш да... Туполјев, не знам како ќе се вика ово. Не дај Боже да се сретнеш со некој брод Нимиц, нели шо авиони носи. Старо железо шо бува и по овако.
Само вака од озгоре со тоа. Ја гледав машината, ја не сум стручниак за тоа, али гледав како е, кој модел е и колкав е, и викам, мајко му е, не му треба да застанува да му пунат од други авиони да му препунуваат. Од тука до Пацифички океан, кај сакаш, и само ке ти рече бамф, не останува ни авион, ни тој носачот, авиони, ни ништо. Русите затоа не носат, не градат авион, овај носачи, да не му треба. Од горе само му го, му пушташе на фино. 5 тона бомб. И само имаш кратер у средина, као ова Титанов шо отиде, барајки го Титаник. Леле, отидо, да. Види пари, така, за пари, за пари, авантури. Е, така, така да сега прегожен да видиме кај ќе осамне, во некоја пустина. Зошто со Руси, ако се сакачеш, ке ти ја изора планета да ги те најде, нема да знаеш кај ти е дупе, кај ти е глава. Власов е ме слушнав, ме да. Видов ме како бе. Хезбола како им наплатија на времето кога беа непријатели. Да, да, да. Губија амбасадарот во Либија, главата на главниот на Хезбола, на синот. Не знам. Еве ти, ке се рачкаде со нас. Никад више. Не, не. Сега се сојузници. Значи, уопште не ме изненадува арапскиот свет што отиде муслимански со Русија. Уопште не ме изненадува дека... Го видели денеска видео? Азија. Кој е? Палестинче, 14 годишна, во Сирија. Или има голема концентрација на... Еј, многу сирици влегоа во војската на Русија. Вика, дојдовме да... да се заблагодариме и да го вратиме долго. Да, да, доброволци. Дете во 14 годишни така научило руски, вирка, палестинче, со автомат да. Сликано и на руски му се заблагодарува на... Студираат бе на Русија. Студираат. Гестот на овие од Латинска Америка за признавање на палестинската држава, ти знаеш кој шамар е тоа за... и за Израел, и за Америка. Нема веќе трте мрте. Оној скандал да не кеш да му подадеш рака на африканецот, а си дошол таму у миротворна мисија. Да. Она расистичко полско ѓубре кое не сака да навиди црн човек. Поголем нацифашизам и расизам, от тоа не можеш да видиш. И они мислат дека се луѓе у однос на сите нас други. Не се. Они се подоле од луѓе. Недопраени човеци. Отчовечени луѓе. Значи, дегенерирани, разбираш? Не се ни вештачка интелигенција. Бројлери. Ги клјукаат со генетски модифицирана храна и они несат мучок. Јајца не може да донесе, не може да произведе вредност, не може од таков бројле да се роди пиле подмладок. Израел си ја уби бре својата последна генерација без Хитлер, така е. Без Менгеле. Ги нафукаа со Фајзери. И сите се сега без сперма, без јајни клетки за жените, немаат менструален циклус, немаат ништо, тоа е ходајучи мртовци или зомби, како ги вика. Така. Нема. Чим се направи геноцид тотален? Сами си го убија. То во Аушвиц не успеа. Па сами си ги убија. И у Аушвиц каповци им беа евреи кои работеа со нацисти. И мртви, ладни... И промоторот да. На Холокаустот. Адолф Ајхман Па, Хитлер има еврејска потекло. Да. Иди, тоа е мржњата, само мржњата, што не кеш да си ја признаеш кога го консултираш огледалото на кралицата. Кажи ми кој е најубав на светот, еве ти си. Ај сега.
И случајно ли е бе у Украина, еве ги евреите најголеми предавници? Порошенко. Русите ги ослободува, они бандеристи. Бандеристи. Коломојски финансира Ајдари све. Овие све. Десниот сектор. Све. Кличко се такмичи со Зеленски, кој е поголем русофоб. И сега кажи ми ти, пета колона, како да ја опишеш као здрава или како сериозна за разговор? Тоа ти е едноставно човечко дјупре. Та разбудива книгата, Мирка. Еве. Епа сме ги читали да. Тие, у 15 години имавме по 16. Пета колона си кажа. Отидат со полјаците. Да. Нема. Полска е осудена на пропаст. Она машта да биде империјална, машта да биде над другите во Европа. Словачка малку има повеќе сенс. Словачка има и јака фашистичка база, затоа чесите не толку, али словаците беа... Меѓутоа па има и многу, доста отпор има, по Словачка. Има. Дори ако се секаш лани, кога почна специалната војна операција, го фрлеа украинското знаме во собранијето на Словачка. Има, сегде да. Народ кој... Ама, углавном проблемот е што во Европа на повеќето народи, преку медиуми и преку несолидни елити политички и образовни, културни, како сакаш, научни, им е испран мозокот. Они се веќе заробени. Заробен ум, така се вика тоа. Не можеш ти рационално веќе да размислеш кога ти се прекинати токовите на информации, не ти се дозволува преку ниједен медиум или преку ниједен систем сам да формираш мислење, него те манипулираат манипулатори кои се платени за тоа. Не може да ја видат големата слика. Тоа е исто како возиш ауто, паднала тешка магла као у Скопје у декември, прст пред носот не можеш да гледаш и прозор, ако не ти се отвара, да извадиш барем главата за да видиш, немаш видокруг, ти што можеш да направиш? Да загинеш ако те ушука некој од напред, од позади, ако не се тргнеш, да идеш пешки или у авантура да влезеш, не знам. Нашиве идиоти буквално не гледаат ништо познато. Не. Јас дури мислам дека... Ја мислам дека сите ни се смеја. Кога зборевме и во ваша емисија, дека нов свет се раѓа. Знам како реагираат. Да, као лудаци, по нимите портали, видите ги увезе од Демир Хисар, се не знам. Затоа што се идиоти или полуинтелигенти, ама, добро, не, не можат да видат дека пред нос им се менува светот. Се гордат со преспански договор, а не гледат дека токму Мицотаки спушта сигнали на кај Москва. Ја верувам дека преке се сложи Мицотаки да рече Не, го поништуваме преспанскиот, ние сме со вас само за да спаси. Ја искрено да ти кажам, нема. Колку идиоти не разбира. Ја уште една изјава на Симон Херш. Да. Ќе спомнам. Човече, ти уопште да немаш свест за себе. Дека местото, дека си на у слеп сокак влезен, играјки на карта да станеш дел од ова нацифашистичка групировка у Западна Европа и Источна Европа и да мафташ знамето на САД. То треба да си стварно глуп, непоправливо, космички кретен, нели? Да не можеш да видиш како ти иде захуктана композиција за 21, 22 и 23 век. И ти стоиш насред шина и викаш, еј, ке сопреш ти пошто си од тоа Азија, Исток, ваму там, со Западот ке стојам, ајде ме, сгази ме. И викаш, немам друга опција. Ке им се десели, Мирка, на албанците, ако влезат во авантура, во конфликт,
за Косово, а, затоа што овој пат ќе немаат подршка од Турција, која што во минатите конфликти ги подржуваше, и ќе немаат подршката на исламските држави. Знаеш дека не таму добива да, пари да. На оружување. Не, не. Буквално сами. Они албанците на Балканот, тоа го кажувавме у емисии порано, избраа судбина да бидат робови на Запад, за да можат да управуваат со криминал. Да шверцаат кокаин и овај не морфиум, она так. Од Афганистан, она хероин, хероин. Така. Тоа им беше нивниот бизнис, за тоа да го прават, тие профити да ги прават за сметка на Западот, кој веќе е во фаза на длабока дегенерација, не гледаш дека све живо се дрогира. Ердоган не заборава за овие што се евакуира, што му праја пуч, што се во Албанија се уште? Знам, да, не. Иран не им заборава за оние... Ништо не заборава. Што ја организира исто преврат во Иран? А они се до овдека на сите европијани, бидејќи нивната популација... Ама тоа е веќе годово, тоа е све на изумирање, тоа се дегенерици. Тие не може да се... Такви другаши тешки не може да се оспособат за нормален живот, не може да беше произведува... Беше Ругова последниот малко од малко разумен политичар? Тоа Албани? Беше, да, да. Од него да. Навама нема ништо. И он, и оној, што беше младински лидер, заборавам како се презиваш. Тие беа двајца последни. Све друго е... Све е друго... Дел од криминал, криминално милја. Не може у Европа. Ја у Брисел, кога бевме последниот пат, Боже Господе, не можеш да видиш локал, гостилница, улица, без албанци кои шиткаат кокаин и ова хероин. Нема. Цела Европа е. Велика Британија е веќе комплетно под нивна. Кукаат. Кукаат. Нека кукаат. Ја не ги жалам уопште. Пошто тие више имаат искршени, уопште не постои фамилија, што се вика поим семејство, во кој има двајца родители, деца, баба, дедо, нема тоа, ништо веќе. Од 16 години децата излага да живеат надвор од родителски дом. Или, ако живеат со родители, родителите им бараат децата кирија да им платят. Нема, значи, нема традиционално семејство, нема. Тоа е све веќе свет во изумирање. Нема никакви сочувства, чувства на припадност на едно семејство. Нема семејни вечери, прослави, погреби. Ништо не постои од тоа. Комплетна отуѓеност. Од 16 години натаму. Тоа е страва и ужас. Таква отуѓеност има. Ние овдека уште живееме у мала. Имаме уште односи со пријатели, иди ми, дојди ми, семејни врски, вакви, такви. Оваа дегенерација е вака од масовен карактер. Вирус кој што се шири? Па не може педерастија и она, како се вика, и педофилија, да ти ги промовираат типови како Најчевска и Владе Милчин. Шета вчера Мирка и виде. Со Агерер се облекли у тоа, у шарините, нели? Учето го носи... Треба ли ние да се сомневаме... Шумаричич прв там искочил. Ма, нека, они нека прават него која светскиот господар, Америка, прогласува у војската ден на... Он е... што се преправаат у жени, како драг квин, како ги вика тие, човече. Не знаеш мушко и женско. А одела за пилоти, жени, трудници у војска. Немрдна извештајот на Пентагон, алармниот, дека Америка располага, не може да создаде фонд на регрути, за да ги тренираш за војска регуларна, а? Дека бројката од 574.000 е фикс, тоа веќе 6 години не се менја, од кои новите што се примени
60.000 не се употребливи. Не можеш да ги истренираш, значи не паѓаат више ни црнци, ни малцинства на дрога, пошто можеш у секој ќоше да ги купиш, нема, не им треба та, они да им даваат. Неспособни за борба. Гледаш генераливе, пак почнаат да излагаат тие пензионираниве, као Петреус и така, другиве. Мислам, азине, Петреус, гледаш глуперда од глава до пети. Што лупа и како лупа и си викаш, Боже Златен, овој со 4 звезди генерал. Барем со Весли Кларк можевме муабе да направиме. Да. Ја интервју прво у старт му правев на него. Барем, сваќаш, човекот има и образование и знаење. Он е американец, значи, лајно американско, меѓутоа има правиш разлика измеѓу глупи и пристојно нормален човек. И пристојно глуп. Да. Неверојатно нешто. Овие сега мили, мислам дека и македонскиве што ги тренира у Вестпоинт се поинтелигентни од овие оригиналиве. Каде, каде? Еј, залепиш лаканица пред 4 дена Туси Габрат. Нели е од од вашето миле полковник поранешен, кажа Галубе, вие имате прокси војна. Вика, ова не е вика војна на Украина против Русија, ова е прокси, американска прокси војна. Американците сакаат со туѓи животи точно да изработат граѓанска војна у Русија. Пригожин тоа им го приреди, ги частеше со овој потез, сега ќе го папа, а и не само он, сите помагачи, сега успут ќе ги откријат сите. Гледам неколку акции што ги фаќа диверзанти од Украина, преоблечени американци, комејаги новинари, не знам, се рашетуваат, они, огромна е Русија, ама сега кој стигне ги лови као ретки животини. Е сега ова изненадувањето што го спремаат со оружје специјално, не знаеш од каде ќе им влезе и од каде ќе им излезе. Ќе им засвира Чајковски изля на европјани. Не знам, да. Може, имаат они и други композитори кои ги пуштат. 42 минути после полнолуние. Ајде, тоа доста да завршиме малку ли причам. Да. Разјаснивме многу дилеми околу тоа што стварно луѓето не знаат. Вие побрзајте, така? Направите го проектов. Напишано е тоа. Така. Генерацијата пред вас и пред мене го напиша, го оствари одма после војна, второто заседание. Французите 5 републики бресменија од тогаш, ние уште се фемкаме и одиме у место. Асно ми треба за генерално чистење, не викам ја денацификација, него дератизација, прво така. Стаорците да се... Не се зрели за нацисти да дезинсекција, од комарци, остали летачки гадинки, молци, таму шо, све што има, и дезинфекција. Генерална фино, руки да измиеш, лице да измиеш, ништо, унутра паркет, стакла, све да ти се вино, да си исчистиш, бре, да сија куќа. И правила на игра таму. Заседание прво, кој го не го почитува уставот, од 10 до 300 години затвор. За пето колонашење, фино до 1000 години. И апсење на овиот калето што учествувале во притисоци за менување на име, менување на устав. Апсење, се... затварање бре тие, апсолутно. На ова... Нема шовеке, на ова... Изрекавите. Чудо на кале. Кој бе вие? Не ти треба фино, викаше Маркес. Америка не е држава. Секоја држава која има Америчка амбасада
е потенцијална жртва на преврат или на војна или на револуција. Тоа е отпис, најболјиот писател на Латинска Америка. Така е. Заедно Крај. Така. Америка не може да се излечи. Америка може само да се раштрафи и држави како Флорида, како Тексас, одавна што си прогласува независност, да си ги направиш. Која ќе се обединуваат, не знам под кои услови, али ова е веќе неодржливо. И тоа ќе си отиде. Ако не, ќе заврши како Атлантида. Мирка, ти благодарам во моје име, во име на гледачите, кои што во голем број остана, еве, 15 минути, 45 минути после полноќ. И знам дека ги пратиш сите состојби будно. Ги пратам сега, трета смена ке работам. Како што ни направи апдейт информацијски вечерова, во следната прилика се надевам дека многу брзо ќе биде, пак ќе ни направиш апдейт. Задоволство ми беше да ми бидеш мој соговорник вечерва, како многу пати до сега. И се надевам дека во најната емисија ќе имаме многу поведри. Абе, кидаме, види, веќе сум ја ведра. Причина за радост. Веќе сум ведра, од вчера така, која видов така, како како побочани. Мислеа они народ дека ќе излезе да масовно да ги... Тука се зезна, тоа е кога ќе се преиграш. Така е. Или овие шо вика глумциве, кога ќе почнат глумци да шмираат, да претеруваат, знаеш, она, да преглумуваат, веќе знаеш колку е сад, представата колку вреди, режијата исто така. Така. Е, гледав вчера овај она имиџот на Буданов, она компјутерски што е правен човекот веќе отишол мртов, али ние гледаме како е изгледа не човечки, нереално, али го гледаш и викаш ова само у Америка можеш да го продадеш за Енглеска кралица од Бразил. Нема друго. Страшно. Тоа е. Ти благодарам, Мирка, уште еднаш ка. Вам, драги гледачи, благодарам на вниманието и што станавте до овие доцни... Е, баш не беше часа. Доцно. Така. Ние знаеме и по-доцно. До следната емисија и до следното гостување на Мирка Велимовска во нашата емисија. Ве поздравувам вас и вашите семејства. Останете ми го добро. Ајде. Сега, мислам дека се забавлявме малку фино. Или да се насмее народ. А, нормално. Е, од утре не...